Евангелието според Матеј ја пренесува радосната вест за Господ Исус, ветениот Спасител, во кого Бог го исполни она што го беше ветил уште во старозаветно време. Оваа радосна вест не е само за евреите, меѓу кои Исус се родил и делувал, туку и за сите народи од целиот свет. Евангелието според Матеј е внимателно составено. Тоа почнува со Исусовото родословие. Потоа го опишува неговото раѓање, крштевање и искушение, и понатаму неговите проповеди и исцелувања во Галилејската област. Во продолжение запишани се действијата во Ерусалим, особено оние што се одиграле во текот на последната седмица пред Христовото распнување и воскресение. Ова Евангелие го прикажува Господ Исус како голем учител, кој со авторитет го толкува Божиот закон и поучува за Божиото царство. Неговите поуки, опфатени со ова Евангелие, можат да се поделат на пет теми. А. Проповедта на гората, од петата до седмата глава, која ги содржи правата, должностите и карактеристиките на жителите на Божиото царство. Б. Упатства до 12-те апостоли и задолженија за нивната мисија, глава 10. В. Споредби, параболи за Божиото царство, глава 13. Г. Поуки за следбениците, глава 18. Д. Поуки за крајот на светот и за небесното царство, од 24-та до 25-та глава. Новиот завет на нашиот Господ Исус Христос. Свето Евангелие според Матеј. Глава 1. Родословието на Господ Исус Христос. Книга за родословието на Исус Христос, син Давидов, син Авраамов. Авраам го роди Исак. Исак го роди Јаков, а Јаков ги роди Јуда и неговите браќа. Јуда ги роди Фарес и Зара со Тамара. Фарес го роди Есром, а Есром го роди Арам. Арам го роди Аминадав. Аминадав го роди Наасон, а Наасон го роди Салмон. Салмон го роди Воос со Раав. Воос го роди Овид со Рута, а Овид го роди Јесеј. Јесеј го роди царот Давид, а царот Давид со поранешната Уриева жена го роди Соломон. Соломон го роди Ровоам. Ровоам го роди Авија, а Авија го роди Аса. Аса го роди Јосафат. Јосафат го роди Јорам, а Јорам го роди Озија. Озија го роди Јоатам. Јоатам го роди Ахаз, а Ахаз го роди Езекија. Езекија го роди Манасија. Манасија го роди Амон, а Амон го роди Јосија. Јосија го роди Јоаким. Јоаким го роди Јехонија и браќата негови за време на преселувањето во Вавилон. А по вавилонското преселување, Јехонија го роди Салатил, а Салатил го роди Зоровавел. Зоровавел го роди Авиут. Авиут го роди Елијаким, а Елијаким го роди Азор. Азор го роди Садок. Садок го роди Ахим, а Ахим го роди Елиут. Елиут го роди Елеазар. Елеазар го роди Матан, а Матан го роди Јаков. Јаков го роди Јосиф, мажот на Марија, од која се роди Исус, наречен Христос. И така, сите родови од Авраам до Давид се 14, и од Давид до преселувањето во Вавилон се 14 родови, а и од преселувањето вавилонско до Христос, родови 14. Раѓањето на Исус Христос. А раѓањето на Исус Христос стана вака. По свршувачката на мајка му Марија за Јосиф,
уште пред да заживеат во заедница, се виде дека е бремена од Светиот Дух. А Јосиф, незиниот маж, бидејќи беше праведен, не сакаше да ја посрами и намисли тајно да ја напушти. Но штом помисли така, ангел Господов му се јави на сон и рече: Јосифе, сине Давидов, не плаши се да ја земеш Марија за своја жена, зашто зачнатото во неа е од Светиот Дух. Таа ќе роди син и ќе му ставиш име Исус, зашто тој ќе го спаси народот свој од неговите гревови. А сето тоа стана за да се исполни кажаното од Господ преку пророкот, кој вели: И ете, девица ќе зачне во утробата своја и ќе роди син, и ќе го наречат Емануил, што значи со нас е Бог. Штом се разбуди Јосиф од сонот, направи така како што му беше заповедал ангелот Господов и ја зеде за своја жена. И не се доближи до неа додека таа не го роди својот првороден син и го нарече Исус. Глава втора. Мудреците од исток. А кога се роди Исус во Витлеем јудејски, во времето кога царуваше Ирод, ете дојдоа во Ерусалим мудреци од исток и рекоа: Каде е новородениот јудејски цар? Ја видовме неговата звезда на исток, па дојдовме да му се поклониме. Штом го чутоа, царот Ирод се вознемири и цел Ерусалим со него. И кога ги собра сите првосвештеници и книжници од народот, ги праша: Каде треба да се роди Христос? А тие му одговорија: Во Витлеем јудејски, зашто така е напишано преку пророкот. И ти, Витлееме, земјо Јудина, поништо не си помал меѓу војводствата јудини, зашто од тебе ќе излезе водач, што ќе го пасе мојот народ Израел. Тогаш Ирод тајно ги повика мудреците и го дозна од нив точното време кога се појавила звездата. Па испраќајќи ги во Витлеем, им рече: Одете и распрашајте се добро за новороденчето и штом ќе го најдете, јавете ми за да одам и јас да му се поклонам. Тие, откако го ислушаа царот, си заминаа. И ете, звездата што ја беа виделе на исток врвеше пред нив додека не пристигна и се запре над местото каде што беше новороденчето. А кога ја видоа звездата, тие се зарадуваа со многу голема радост. И штом влегоа во куќата, го видоа новороденчето со мајка му Марија и паднаа па му се поклонија. Потоа ги отворија своите ковчежиња и му принесоа дарови: злато, ливан и смирна. И откако примија предупредување на сон, не се вратија веќе кај Ирод, туку си заминаа по друг пат за својата земја. Бегството во Египет. А штом се отидоа тие, ете, ангел Господов му се јави на Јосиф на сон, велејки: Стани, земи го новороденчето и мајка му, па бегај во Египет и остани таму додека не ти кажам, бидејќи Ирод ќе го бара новороденчето за да го погуби. И тој стана, го зеде новороденчето и мајка му ноќно време, па отиде во Египет. И таму остана до смртта на Ирод, за да се исполни реченото од Господ преку пророкот, кој вели: Од Египет го повикав синот свој. Убиството на битлеемските деца. Тогаш Ирод, кога виде дека мудреците го надитрија, се разгневи многу и испрати да ги погубат сите машки новороденчиња во Витлеем и по целата негова околина до 2-годишна возраст и помали, според времето што точно го беше дознал од мудреците. Тогаш се исполни кажаното преку пророкот Еремија, кој говори: Глас се слуша во Рама, плач и ридање, и пискот голем. Рахила ги оплакува своите чеда и не сака да се утеши, зашто ги нема. Враќањето од Египет.
А по смртта на Ирод, ангел Господов му се јави на сон на Јосиф во Египет и му рече: «Стани, земи го детето и мајка му и врати се во земјата Израелска, зашто изумреа оние што ја бараа душата на детето». Тој стана, го зеде детето и мајка му и дојде во земјата Израелска. Но кога чу дека во Јудеја царува Архелај место татка си Ирод, се уплаши да оди таму. И откако доби порака на сон, тој замина во галилејските предели. А кога пристигна, се насели во градот наречен Назарет, за да се исполни реченото преко пророците дека тој ќе се нарече Назаретјанец. Глава трета. Јован го повикува народот на покајание. Во тие дни дојде Јован Крстител, кој проповедаше во јудејската пустина и говореше: «Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно, зашто ова е на вистина оној за кого прорекол пророкот Исаија, кој вели: „Гласот на оној што вика во пустината, пригответе го патот на Господ и исправете ги патеките негови“. А Јован носеше облека од камилски влакна и кожен појас околу слабините, а храната му се состоеше од скакулци и див мед. Тогаш од Ерусалим и цела Јудеја и од целиот крај Јордански доаѓаа кај него и се крштеваа од него во реката Јордан, исповедајќи ги своите гревови. А штом виде Јован дека кај него доаѓаат мнозина фарисеи и садукеи за да се крстат, им рече: „Змиски рожби, кој ви кажа да бегате од гневот што иде. Направете плод достоен за покаяние и немојте да говорите во себе: „Наш татко е Авраам“, зашто Бог може, ви велам, и од овие камења да му подигне чеда на Авраам. Секирата веќе лежи до коренот на дрвото, зашто секое дрво што не дава добар плод се сече и се фрла во оган. Јас ве крштевам со вода за покаяние, но оној што иде по мене е посилен од мене. Јас не сум достоен да му ги понесам ни обувките. Тој ќе ве крсти со Светиот Дух и со оган. Лопатата е во рацете негови и тој ќе го очисти гумното свое и ќе си го прибере житото во амбар, а плевата ќе изгори со оган што не гасне“. Исусовото крштевање. Тогаш дојде Исус од Галилеја на Јордан кај Јован за да биде крстен од него. А Јован го одвраќаше велејќи: „Јас треба од тебе да бидам крстен, а ти доаѓаш кај мене“. Но Исус му одговори и рече: „Остави го сега тоа, зашто нам ни предстои да ја исполниме секоја правда“. Тогаш Јован се сложи. И штом се крсти, Исус веднаш излезе од водата. Одеднаш му се отворија небесата и го виде Духот Божји, како слегува како гулап и се спушта над него. И ете, глас од небесата проговори: „Овој е мојот возлюбен син, кој е по мојата волја“. Глава четврта. Исусовите искушувања. Тогаш Духот го одведе Исуса во пустината за да биде искушуван од ѓаволот. И откако постеше 40 дни и 40 ноќи, најпосле огладне. А кога се приближи до него, искушувачот му рече: „Ако си син Божји, заповедај овие камења да станат лебови“. А тој му одговори и рече: „Напишано е: „Човек не живее само од леб, туку и од секој збор што излегува од устата на Бога“. Тогаш ѓаволот го одведе во светиот град и го постави на покривот на храмот и му рече: „Ако си син Божји, скокни долу, зашто напишано е: „На ангелите своји ќе им заповеда за тебе да те запазат и на раце ќе те земат, за да не си ја сопнеш ногата од камен“. А Исус му рече: „Напишано е исто така: „Не искушувај го Господа, твојот Бог“.
Потоа ѓаволот го одведе на многу висока планина и му ги покажа сите царства на светот и нивната слава. И му рече: «Сето ова ќе ти го дадам ако паднеш и ми се поклониш». Но Исус му рече: «Бегај од мене, Сатано, зашто е напишано: на Господ, твојот Бог, да му се поклонуваш и само нему да му служиш». Тогаш ѓаволот го остави и веднаш дојдоа ангели и му служеа. Исусовата служба во Галилеја. А кога Исус чу дека Јован е предаден, отиде во Галилеја. И кога го остави Назарет, дојде и се насели во Капернаум, на морскиот брег, во пределите Заволонови и Нефталимови, за да се исполни реченото преку пророкот Исаија, кој вели: «Земјата Заволонова и земјата Нефталимова, на пат кон морето отаде Јордан, е незна божечка Галилеја. Народот што седеше во мрак виде голема светлина, и на оние што седеа во пределот на смртната сенка им изгреа светлина». Отогаш Исус почна да проповеда и да говори: «Покајте се, зашто се приближи Царството Небесно». Исус ги повикува првите ученици. И одејќи покрај Галилејското море, ги виде двајцата браќа, Симон наречен Петар и брат му Андреј, како фрлаат мрежа во морето, а тие беа рибари. И им рече: «Појдете по мене, и јас ке ве направам ловци на луѓе». И ете, тие веднаш ги оставија мрежите и тргнаа по него. Потоа, одејќи понатаму, виде други двајца браќа, Јаков Заведеев и брат му Јован во кораб со Заведеј, таткото нивни, кои си ги крпеа мрежите свој и нив ги повика. И тие веднаш го оставија коработ и татка си и тргнаа по него. Исус поучува и лекува. И одеше Исус по цела Галилеја, поучувајќи по синагогите, проповедајќи го евангелието на царството и лекувајќи секаква болест и немоќ кај народот. Па се разнесе глас за него по цела Сирија и ги доведуваа кај него сите болни, нападнати од различни болести и страдања, обседнати од демони, месечари, фатени, а тој ги оздравуваше. И по него одеше многу народ од Галилеја, Десетоградието, Ерусалим и Јудеја, отаде Јордан. Глава петта. Блаженства. Кога го виде народот, тој се искачи на гората. И штом седна, учениците негови се приближија до него. И отворајќи ја устата своја, ги поучуваше и говореше: «Блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството Небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните и жедните за правда, зашто тие ќе се наситат. Блажени се милостивите, зашто тие ќе бидат помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бога. Блажени се миротворците, зашто тие ќе се наречат синови Божји. Блажени се гонетите заради правда, бидејќи нивно е Царството Небесно. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат и прогонуваат, и кога лажно ќе говорат против вас секакви лоши зборови заради мене. Радувајте се и веселете се, зашто голема е вашата награда на небесата. Така ги гонеа и пророците што беа пред вас. Сол и светлина. Вие сте солта на земјата. Но ако солта го изгуби вкусот, со што ќе се соли? Таа веќе не е за ништо, освен да се фрли надвор и изгази од луѓето. Вие сте светлината на светот. Не може да се сокрие град што се наоѓа на врв планина. Ниту пак светило се пали и клава под поклопец, туку на свекник, и им свети на сите в куќи.
Така треба да свети пред луѓето и вашата светлина, за да ги видат вашите добри дела и да го прослават вашиот Отец Небесен. За законот. Немојте да мислите дека сум дошол да го поништам законот или пророците. Не сум дошол да ги поништам, туку да ги исполнам. Зашто, вистина ви велам, дури постојат небото и земјата, ниту една буквичка или црта од законот нема да се измени додека не се исполни се. И така, оној што ќе наруши една од тие најмали заповеди и така ги научи луѓето, ќе се нарече најмал во Царството Небесно. А оној што ќе ги исполни и поучи, тој ќе се нарече голем во Царството Небесно. Зашто би велам, ако вашата праведност не ја надмине праведноста на книжниците и фарисеите, вие нема да влезете во Царството Небесно. За гневот. Сте слушале дека им било речено на старите: не убивај. А кој ќе убие, ќе биде осуден пред судот. Јас пак ви велам дека секој што се гневи на брата си без причина, ќе биде осуден пред судот. А оној што ќе го нарече брата си празноглав, ќе биде осуден пред Врховниот суд. Оној пак што ќе рече будала, ќе биде осуден за во пеколот. И така, ако принесуваш дар на жртвеникот и таму се сетиш дека брат ти има нешто против тебе, тогаш остави го дарот таму пред жртвеникот, па оди и најнапред помири се со брата си, а потоа дојди и принеси го дарот. Измири се со противникот твој навреме, уште додека си на пат со него, за да не те предаде на судијата, а судијата на служителот и да бидеш фрлен в затвор. Вистина ти велам, нема да излезеш оттаму се додека не ја дадеш и последната пара. За прељубата. Сте слушале дека на старите им било речено: не прељубодействувај. Јас пак ви велам дека секој што ќе погледне на жена со желба, тој веќе извршил прељуба со неа во срцето свое. Ако те наведува на грев десното око, извади го и фрли го од себе, зашто подобро ти е да изгубиш еден дел од твоето тело, отколку целото да биде фрлено во пеколот. И десната рака, ако те наведува на грев, исечи ја и фрли ја од себе, зашто подобро ти е да изгубиш еден дел, отколку целото твое тело да биде фрлено во пеколот. За разводот. Речено било исто така: ако некој ја остави својата жена, нека и даде писмен развод. А јас пак ви велам, секој што ќе остави својата жена освен за прељуба, тој ја тера да прељубодействува, и кој ќе се ожени со така напуштена, тој прељубодействува. За заклетвите. Сте го слушале уште и тоа дека им било речено на старите: не колни се криво, а заклетвите пред Господ исполнувај ги. Јас пак ви велам, не колнете се воопшто, ниту во небото, зашто тоа е престол Божји, ниту во земјата, зашто таа е подножје на нозете негови, ниту во Ерусалим, зашто е град на великиот цар. Не колни се ни во главата своја, зашто не можеш ниту едно влакно од косата своја да направиш бело или црно. Но зборот ваш да биде да, да, или не, не. А се што е повеќе од тоа, од лукавиот е. За одмаздувањето. Сте слушале дека е речено: око за око, зап за зап. Јас пак ви велам, не противете се на лукавиот. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другиот. А оној што сака да се суди со тебе и да ти ја земе кошулата, дај му ја и на метката. И ако некој те присили да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара од тебе, дај му. И не одбивај го оној што ти сака нешто назаем. Љубов кон непријателите. Сте слушале дека е кажано:
Љуби го својот ближен, а мрази го непријателот. А јас пак ви велам, љубете ги непријателите своји, благословувајте ги оние што ве колнат, правете им добро на оние што ве мразат, и молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови на вашиот Отец Небесен, зашто Тој го остава своето сонце да грее и над лошите, и над добрите, и им праќа дожд и на праведните, и на грешните. Зашто, ако ги сакате оние што вас ве сакаат, каква ќе ви биде наградата? Зар не го прават тоа и даночниците? И ако ги поздравувате само браќата своји, што особено правите? Не постапуваат ли така и незнапошците? Но бидете совршени, како што е совршен вашиот Отец Небесен. Глава 6. За милостината. Гледајте да не ја покажувате својата праведност пред луѓето само за да бидете забележани. Инаку нема да имате награда од вашиот Отец Небесен. И така, кога даваш милостина, не разгласувај, како што прават лицемерите по синагогите и по улиците, за да ги фалат луѓето. Навистина ви велам, тие веќе ја добиле својата награда. А ти, кога даваш милостина, да не знае твојата лева рака што прави десната, за да биде твојата милостина тајна. И тогаш, твојот небесен Отец, кој гледа тајно, ќе те награди јавно. За молитвата. И кога се молиш, не биди како лицемерите кои сакаат да стојат по синагогите и крстопатите за да се молат и да се покажуваат пред луѓето. Вистина ви велам, тие веќе си ја добиле својата награда. Но ти, кога се молиш, влези во својата скришна соба и откако ќе ја затвориш вратата, помоли му се на твојот Отец, кој е во тајност, и тој, кој гледа тајно, ќе те награди јавно. Кога се молите, не говорете многу како незнабожците, зашто тие мислат дека за своите многубројни спорови ќе бидат услишени. Вие пак, немојте да бидете како нив, зашто вашиот Отец Небесен знае од што имате потреба уште пред да го помолите. Туку, молете се вака. Оче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес, и прости ни ги долговите наши, како што и ние им ги проштеваме на нашите должници. И не поведи ни во искушение, но избави ни од лукавиот, зашто Твое е царството, и силата, и славата во сите векови. Амин. Бидејќи, ако им ги простите на луѓето гревовите нивни, и вам ќе ви ги прости вашиот Отец Небесен. Ако пак не им ги простите гревовите на луѓето, и вашиот Отец нема да ви ги прости вашите. За постот. Кога постите, не бидете жалостни како лицемерите. Зашто тие си ги прават лицата на жалени за да се покажат пред луѓето дека постат. Вистина ви велам дека тие веќе ја добиле својата награда. А ти, кога постиш, помажи ја главата своја и изми го лицето свое, па да се покажеш дека постиш не пред луѓето, туку пред твојот Отец, кој е во тајност, и твојот Отец, кој гледа во тајност, ќе те награди. Богатството на небото. Не собирајте богатства на земјата, каде што ги јаде молецот и рѓата, и каде што крадците ги подкопуваат и крадат. Но собирајте си богатства на небото, каде што ни молец, ниту рѓа ги јаде, и каде што крадци не ги подкопуваат, ниту крадат. Зашто, каде што ти е богатството, таму ќе ти биде и срцето.
светлина за телото. Светилка за телото е окото. И така, ако твоето око биде здраво и целото твое тело ќе биде светло, ако пак твоето око биде болно, целото тело ќе ти биде темно. И така, ако светлината што е во тебе е темнина, тогаш каква ли ќе е темнината? Или Бог, или богатство. Никој не може да им слугува на двајца господари. Зашто или едниот ќе го замрази, а другиот ќе го засака. Или кон едниот ќе се приврзе, а другиот ќе го презре. Не можете да им служите на Бога и на мамон. Затоа ви велам, немојте да се грижите за вашата душа, што ќе јадете или што ќе пиете, ниту за телото, во што ќе се облечете. Зар не чини вашата душа повеќе од храната и телото од облеката? Погледнете ги птиците небески. Тие ни сеат, ни жнеат, ниту во амбар собираат. Но вашиот небесен Отец ги храни. Зар не сте вие многу поскапи од нив? А кој од вас, грижејки се, може на својот раст да му придаде макар еден лакт? Зошто се грижите и за облеката? Погледнете ги полските кринови како растат. Не се трудат, ниту предат. Но ви велам дека ни Соломон во целата своја слава не се облече така како еден од нив. Па, ако полската треба, што денеска ја има, а утре во оган се фрла, Бог така ја облекува, а колку повеќе ќе стори за вас, маловерни. Па затоа, не грижете се и не говорете што да јадеме, или што да пиеме, или во што да се облечеме. Зашто сето тоа го бараат незнабожците? А вашиот Отец Небесен знае дека за сето ова имате потреба. Но, барајте го најнапред царството на Бога и неговата правда, и се ова ќе ви се придодаде. И затоа, немојте да се грижите за утре, зашто утрешниот ден ќе се грижи за своето. На секој ден доволна е неговата неволја. Глава 7. Не судете, за да не ви се суди. Не судете, за да не бидете судени. Зашто со каков суд судите, со таков ќе бидете судени. Со каква мерка мерите, со таква и ќе ви се мери. Зошто ја гледаш раската во окото на твојот брат, а гледата во своето око не ја чувствуваш? Или како ќе му кажеш на твојот брат, чекај да ти ја извадам раската од окото, кога во твоето око има греда? Лицемере, извади ја прво гредата од твоето око, па тогаш ќе видиш како да ја извадиш раската од окото на твојот брат. Светото не давајте им го на кучињата и не фрлајте си го бисерот пред свињите, за да не го изгазат со своите нозе и да се вратат и да ве раскинат. Молете, барајте, чукајте. Посакајте и ќе ви се даде. Барајте и ќе најдете. Чукајте и ќе ви се отвори. Зашто секој што моли, добива. И кој бара, наоѓа. И на оној што чука, ќе му се отвори. Има ли меѓу вас човек кој, ако му посака неговиот син леп, ќе му даде камен? И кога ќе посака риба, ќе му даде змија? И така, ако вие кои сте лоши умеете да им давате на своите чеда добри дарови, колку ли повеќе вашиот Отец Небесен ќе им даде добра на оние што му бараат? Се она што сакате да ви прават луѓето, правете им го и вие, зашто тоа е законот и пророците. Тесната врата. Блезете низ тесната врата, зашто широки се вратите и широк е патот што води кон пропаст, и мнози наминуваат низ нив.
а тесни се вратите и тесен е патот што води кон животот, и малкумина ги наоѓаат. Според плодовите. Пазете се од лажните пророци, кои доаѓаат во овча кожа, а одвнатре се волци грабливи. По нивните плодови ќе ги познаете. Се бере ли грозје од трнје или смокви од чичка? Па така, секое добро дрво дава добри плодови, а лошо дрво дава лоши плодови. Не може добро дрво да дава лоши плодови, ниту лошо дрво да дава добри плодови. Секое дрво што не дава добар плод, го сечат и го фрлаат во оган. И така, по нивните плодови ќе ги познаете. Не ве познавам. Не секој што ми вели, Господи, Господи, ќе влезе во Царството Небесно, туку оној што ја исполнува волјата на мојот Отец Небесен. Мнозина ќе ми речат во оној ден, Господи, Господи, нели во Твое име пророкувавме? И зар во Твое име демони не изгонувавме? И нели во Твое име многу чуда правевме? И тогаш јас ке им кажам, никогаш не сум ве познавал. Бегајте од мене вие што правите незаконски дела. Градба на камен или на песок? И така, секој што ги слуша и ги исполнува овие мои зборови, ќе биде како мудар човек кој си изградил куќа врз камен. И заврна дожд, и надојдоа реки, и дувна ветрови, и навалија на таа куќа, но таа не падна, зашто беше изградена врз камен. А секој што ги слуша овие мои зборови и не ги исполнува, прилега на глупав човек кој си изградил куќа врз песок. И заврна дожд, и надојдоа реки, и дувна ветрови, и навалија на таа куќа, и таа падна, а паѓањето ѝ беше страшно. Власта на Исус. И кога ги заврши овие зборови, народот се чудеше на неговото учење, зашто тој ги поучуваше како оној кој има власт, а не како книжниците. Глава 8. Исус исцелува лепрозен. А кога се симна од гората, по него врвеше многу народ. И ете се приближи еден лепрозен. Му се поклонуваше и говореше: Господи, ако сакаш, можеш да ме очистиш. А Исус, кога ја подаде раката, се допре до него и рече: Сакам, очисти се. И тој веднаш се очисти од лепрата. И му рече Исус: Гледај, никому да не кажеш, а оди, покажи му се на свештеникот и принеси дар, како што заповедал Мојсеј ним за сведоштво. Исус исцелува еден слуга. А кога влезе Исус во Капернаум, се приближи до него еден стотник и го молеше говорејќи: Господи, слугата мој лежи дома фатен и многу страда. Исус му рече: Ќе дојдам и ќе го излекувам. А стотникот одговори и рече: Господи, не сум достоен да влезеш под мојот покрив, но кажи само збори и слугата мој ќе оздрави, зашто јас сум човек подвластен, а имам и починети војници. Па кога ќе му речам на еден од нив: Оди, и тој оди, на другиот: Дојди, и тој доаѓа, и на слугата: Направи тоа, и тој прави. Кога го чу тоа, Исус се восхити и им рече на оние што врвеа по него: Вистина ви велам, ни во Израел не најдов толку голема вера. И ви велам дека мнозина ќе дојдат од исток и од запад и ќе седнат на трпеза со Авраам, Исак и Јаков во Царството Небесно. А наследниците на Царството ќе бидат фрлени во крајната темнина. Таму ќе биде плач и крцкање со заби.
И му рече Исус на стотникот: Оди си, и нека ти биде според верата твоја. И слугата него во истиот час оздраве. Исус исцелува мнозина. Кога дојде во домот на Петар, Исус ја виде тештата негова како лежи болна од треска, и се допре до раката нејзина, и треската ја помина. Таа стана и им служеше. А кога се стемни, доведоа кај него мнозина обземени од демони, и тој со еден збор ги изгони духовите и ги излекува сите болни. За да се исполни кажаното преку пророкот Исаија, кој вели: Тој врз себе ги зеде нашите немоќи и ги понесе болестите. Колебливи следбеници. Кога виде околу себе многу народ, им заповеда на учениците да минат на другата страна. Тогаш се приближи до Исус еден книжник и му рече: Учителе, ќе те следам каде и да одиш. А Исус му рече: Лисиците имаат легла и птиците небески гнезда, а синот човечки нема каде глава да наслони. Друг пак од учениците му рече: Господи, дозволи ми најнапред да отидам да го погребам татко ми. Но Исус му рече: Ти придружи ми се и остави ги мртвите да ги погребуваат своите мртовци. Исус смирува бура. И кога влезе во коработ, по него влегува и учениците негови. И ете, голема бура го зафати морето така што брановите го покриваа коработ, а тој спиеше. Тогаш се приближија учениците до него, го разбудија и рекоа: Господи, спаси не, загинуваме. А тој им рече: Зошто сте толку плашливи, маловерни? Потоа стана, им се закани на ветровите и на морето, и настана голема тишина. А луѓето се зачудија и рекоа: Кој е овој, тај ветровите и морето му се покоруваат? Исус ослободува од демони. И кога пристигна на другата страна во земјата Гергесинска, го сретнаа двајца обземени од демони кои излегоа од кај гробиштата. Беа толку лоши што никој не смееше да мине по тој пат. И ете, извикаа и рекоа: Што имаш со нас ти, Исусе, Сине Божји? Зар си дошол тука пред време да не мачиш? А недалеко од нив пасеа голем број свињи. И злите духови го молеа и говореа: Ако не изгониш, дозволи ни да влеземе во свињине. И тој им рече: Отидете. И тие излегоа и влегоа во свињите. И одеднаш сите свињи јурнаа ни стрмнината во морето и се издавија во водата. А свињарите побегнаа и кога дојдоа во градот, раскажаа за сето тоа и за она што се беше случило со обземените од злите духови. И ете, излезе целиот град да го пресретне Исуса и кога го видоа, го замолија да се оди од нивниот крај. Глава 9. Исус исцелува од парализа. Тогаш тој влезе во еден кораб, се врати назад и пристигна во својот град. И ете, донесоа кај него еден фатен, положен на постела. Па кога ја виде Исус нивната вера на фатениот, му рече: Не плаши се, чедо, ти се простуваат гревовите твои. Тогаш некој од книжниците си рекоа во себе: Овој богохулствува. А Исус ги разбра нивните мисли и им рече: Зошто мислите лошо во срцата ваши? Или што е полесно, да кажам: Ти се простуваат гребовите твои, или да кажам: Стани и оди? Но да знаете дека Синот човечки има власт на земјата да проштева гребови. Тогаш му рече на фатениот: Стани, земи си ја постелата и оди си дома. И тој стана, ја зеде постелата своја и си отиде дома. А народот, кога го виде тоа, се зачуди и го прослави Бога, кој им даде таква власт на луѓето. Исус го повикува Матеј. А кога си одеше оттаму,
Isus vide jedan čovjek po ime Matej kako sedi vo danočnicata i mu reče: Brvi po mene. I to i stana i trgna po nego. I koga sedeše Isus na trpeza doma, odjednaš mnozina danočnici i grešnici dojdoa i sedna do nego i do učenicite negovi. No štom go vidoa toa fariseite im rekoa na učenicite negovi: Zošto vašiot učitel jade i pije so danočnici i grešnici? A Isus, koga go čutoa, im reče: Zdravite nemaat potreba od lekar, tuku bolnite. Odete i naučete se što znači milost sakam, a ne žrtva. Zašto ne dojdov da gi povikam pravednicite, tuku grešnicite na pokajanje? Prašanja za postot. Тогаш кај него дојдоа учениците Јованови и рекоа: Зошто ние и фарисеите постиме многу, а твоите ученици не постат? А Исус им рече: Зар можат сватовите да бидат нажалени додека е сонит младоженецот? Но ќе дојде време кога младоженецот ќе се оттргне од нив, па тогаш и тие ќе постат. Никој не крапи стара облека со нова крапа, зашто таа ќе се отшие од старото и отворот ќе биде поголем. Ниту пак се става ново вино во стари мевови. Инаку мевовите ќе напукнат и виното ќе истече и мевовите ќе пропаднат. Туку ново вино се става во нови мевови, па така ќе се запази и едното и другото. Исус исцелува уште две лица. Додека тој им говореше за тоа, ете еден началник се приближи до него, му се поклонуваше и велеше: Ќерка ми, што туку умре? Туку дојди, положи ја раката своја над неа и таа ќе оживе. И како стана Исус, тргна по него заедно со учениците своји. И ете, една жена која беше страдала 12 години од крвавење се приближи одзади и се допре до крајот на облеката негова. Зашто си велеше: Само ако се допрам до облеката негова, ќе оздравам. А Исус, штом се заврти и ја виде, рече: Не плаши се, ќерко, верата твоја те спаси. И оздраве жената во тој час. И кога дојде Исус во куќата на началникот и ги виде свирачите и народот ожалостени, им рече: Излезете надвор, зашто девојката не е умрена, туку спие. А тие му се подсмеваа. Но штом го истера народот, тој влезе и ја фати девојката за рака и таа стана. И се расчутоа по целиот тој крај. Исус исцелува двајца слепи. А кога Исус си одеше оттаму, тргнаа по него двајца слепи и викаа: Смилувај ни се, Исусе, сине Давидов. А штом дојде в куќи, слепите се приближија до него. И Исус им рече: Верувате ли дека можам да го направам тоа? Тие му рекоа: Да, Господи. Тогаш се допре до очите нивни и рече: Нека ви биде според верата ваша. И очите им се отворија, а Исус им заповеда строго: Гледајте, никој да не дознае. А тие што ми излегоа, разгласија за него по целата земја. Исус исцелува нем човек. Додека тие излегуваа, ете кај него доведоа еден човек нем и обземен од зол дух. По изгонувањето на злиот дух, немиот проговори. А народот се чудеше и говореше: Никогаш такво нешто не станало во Израил. А фарисеите велеа: Тој ги изгонува злите духови со силата на началникот на дјаволите. Исус сочувствува со народот. И одеше Исус по сите градови и села и поучуваше по нивните синагоги, го проповедаше Евангелието за царството и лекуваше секаква болест и немоќ. А штом виде многу народ, се сожали зашто беа изморени и беспомошни како овци без пастир. Тогаш им рече на своите ученици: Жетвата е голема, а работници има малку. Затоа молете го Господарот на жетвата да испрати работници на својата жетва.
Глава 10. 12-те апостоли. И кога ги повика своите 12 ученици, им даде власт над нечистите духови да ги изгонуваат и да лекуваат секаква болест и секаква немоќ. А имињата на 12-те апостоли се овие. Првиот Симон, наречен Петар, и Андреј братот негов. Јаков Заведеев и Јован братот негов. Филип и Вартоломеј, Тома и Матеј, собирач на данок, и Јаков Алфеев и Леви, наречен Тадеј, Симеон Хананец и Јуда Искариот, кој го предаде. Мисијата на апостолите. Тие 12 души ги испрати Исус и им заповеда говорејќи: По пат кон незнабошци не одете, и во самарјански град не влегувајте, а одете најпрвин кај загубените овци на Израилевиот дом. И одејќи, проповедајте и кажувајте дека се приближи Царството Небесно. Болни лекувајте, лепрозни очистувајте, мртви воскреснувајте, демони изгонувајте. Бесплатно добивте, бесплатно давајте. Не носете во појасите ваши ни злато, ни сребро, ниту бакар, ни торба за пат, ни двојни алишта, ниту обувки, ниту стап, зашто работникот ја заслужува својата награда. А штом влезете во некој град или село, распрашајте кој е во него достоен и таму останете додека не си одите. И кога ќе влезете во некоја куќа, поздравете ја говорејќи: нека има мир во таа куќа. И ако куќата биде достојна, вашиот мир ќе дојде на неа. Ако ли не е достојна, тогаш вашиот мир ќе се врати кај вас. Ако пак негде не ве примат и не ги послушаат зборовите ваши, излезете од таа куќа или од тој град и стресете го правото од нозете ваши. Вистина ви велам, полесно ќе и биде на земјата Содомска и Гоморска во судниот ден, отколку на тој град. За прогонствата. Ете, јас ве праќам како овци меѓу волци. Бидете мудри како змии и незлобни како гулаби. Пазете се од луѓето, зашто тие ќе ве предаваат на судовите и по синагогите нивни ќе ве тепаат. И ќе ве одведат пред управници и цареви заради мене, за да сведочите пред нив и пред незнабошците. Кога ќе ве предадат, не грижете се како или што ќе зборувате, зашто во тој час ќе ви биде дадено што да кажете. Бидејќи не сте вие што ќе говорите, туку духот на вашиот отец ќе говори во вас. И ќе предаде брат брата си на смрт, и татко чедото свое, и ќе станат деца против родителите и ќе ги убијат, и ќе бидете намразени од сите заради моето име. Но кој претрпи до крај, ќе биде спасен. Ако ве бркаат од еден град, бегајте во друг. Зашто, вистина ви велам, нема да ги обиколите израилските градови додека дојде Синот човечки. Нема ученик поголем од својот учител, ниту слуга поголем од својот господар. Доста е за ученикот да биде како неговиот учител и на слугата да биде како неговиот господар. Ако стопанот на куќата го нарекле Белзебул, тогаш колку повеќе неговите домашни. Не плашете се. И така, не плашете се од нив, зашто нема ништо сокриено што не ќе се открие или тајно што нема да се дознае. Тоа што ви го говорам во темнина, кажете го на видело. И она што ви се шепоти, разгласувајте го од покривите. И не плашете се од оние што го убиваат телото, а душата не можат да ја убијат. Туку плашете се повеќе од оној кој може и душата и телото да ги погуби во пеколот. Не се продаваат ли две врапчиња за еден денар? И ни едно од нив нема да падне на земја без волјата на вашиот отец. А вам и влакната на главата ви се изброени. Но не плашете се. Вие сте поскапи од многу врапчиња. Јавно признавање на Исус.
И така, секој што ќе ме признае мене пред луѓето, ќе го признаам јас него пред мојот Отец Небесен. Ако и ќе се одрече од мене пред луѓето, и јас ќе се одречам од него пред мојот Отец Небесен. Не мир, туку меч. Немојте да мислите дека дојдов да донесам мир на земјата. Не дојдов да донесам мир, туку меч. Зашто дојдов да разделам човек од татка си, и ќерка од мајка си, и сна од свекрвата нејзина. И непријатели на човека ќе бидат неговите домашни. Кој љуби татко или мајка повеќе од мене, не е достоен за мене. И кој љуби син или ќерка повеќе од мене, не е достоен за мене. И кој не го земе крстот свој и не оди по мене, не е достоен за мене. Кој си го чува животот свој, ќе го загуби. А кој ќе го загуби животот свој заради мене, повторно ќе си го најде. Наградување. Кој ве прима вас, ме прима мене. А кој ме прима мене, го прима оној што ме пратил. Кој прима пророк во пророчко име, ќе добие пророчка награда. И кој прима праведник во праведничко име, ќе добие праведничка награда. И кој ќе напои еден од овие најбезначајните само со чаша студена вода во име на мој ученик, вистина би велам, нема да ја загуби својата награда. Глава 11. Пратеници од Јован Крстител. И кога ги заврши Исус овие заповеди кон 12-те своји ученици, замина оттамо за да поучува и да проповеда по нивните градови. А Јован, штом чуво затворот за Христовите дела, испрати двајца своји ученици и му рече: «Ти ли си оној што треба да дојде или да чекаме друг?» Исус им одговори и рече: «Одете и кажете му на Јован што слушате и што гледате. Слепи прогледуваат и сакати проодуваат. Лепрозни се очистуваат и глуви прослушуваат. Мртви воскреснуваат и на бедните им се проповеда Евангелието. И блажен е оној што не се соблазнува поради мене». А кога се отидоа овие, Исус почна да му зборува на народот за Јован. «Што сте излегле да видите во пустината? Трскали? Што се луле од ветрот? Но што излеговте да видите? Човек ли облечен во меки алишта? Ете, оние што носат меки алишта по царски палати се. Па што излеговте да видите? Пророк ли? Да, би велам, и повеќе од пророк. Зашто тој е оној за кого е напишано: „Ете, јас го праќам мојот ангел пред лицето твое, тој ќе го приготви патот твој пред тебе“. Вистина би велам, меѓу родените од жена не се јавил поголем од Јован Крстител, но најмалиот во Царството Небесно е поголем од него. А од деновите на Јован Крстител па досега, Царството Небесно насилство претрпува и силните го грабаат, зашто сите пророци и законот пророкуваат до доаѓањето на Јован. И ако сте подготвени да го прифатите, тој е Илија кој треба да дојде. Кој има уши да слуша, нека чуе. А со кого да го споредам овој род? Тој личи на деца што седат по пазариштата, па им викаат на своите другари и велат: „Ви свиревме и не игравте. Ви пеевме жални песни и не плачевте. Зашто дојде Јован, кој не јаде
ниту пие, а ти е велат, обзе мене од зол дух. Дојде синот човечки, кои јаде и пие и велат, еве човек ненаситен и пијаница, пријател на даночници и грешници. Но мудроста се оправдува преку своите дела. Грешни градови. Тогаш почна Исус да ги укорува градовите во кои се извршија повеќето негови чудеса, бидејќи не се покајаа. Тешко тебе, Хоразине, тешко тебе, Вицаидо. Ако во Тир и Сидон беа чудесата, што стана кај вас, тие одамна би се покајале во вречиште и пепел. Но ви велам, на Тир и на Сидон ќе им биде полесно во судниот ден, отколку вам. И ти, Капернауме, што си се воздигнал до небото, до пеколот ќе бидеш спуштен, зашто ако во Содом се беа извршиле чудесата што станаа во тебе, тој и до ден денес ќе останеше. Но ви велам дека на земјата Содомска ќе и биде полесно на судниот ден, отколку тебе. Исусовиот повик. Во тоа време, откако продолжи Исус, рече: Те прославувам, Оче, Господи на небото и на земјата, зашто си го скрил тоа од мудрите и разумните, а си им го открил на децата. Да, Оче, зашто таква беше волјата Твоја. Се ми е предадено од мојот Отец, и никој не го познава Синот, освен Отецот, ниту Отецот го познава некој освен Синот, и кому што сака Синот да го открие. Дојдете кај мене сите изморени и обременети, и јас ќе ве успокојам. Земете го мојот јарем на себе и поучете се од мене, бидејќи сум кроток и понизен по срце, и ќе најдете мир за душите ваши. Зашто јаремот мој е благ и бремето моје е лесно. Глава 12. Прашања околу саботата. Во тоа време, една сабота, Исус минуваше преку нивјето, а учениците негови огладнеа, па почнаа да кинат класје и да јадат. Фарисеите, што го видоа тоа, му рекоа: Ете, учениците твои го прават она, што не треба да се прави во сабота. А тој им рече: Не сте ли читале што направи Давид, кога огладне тој и оние што беа со него? Како влезе во домот Божји, ги изеде лебовите од жртвеникот, што не требаше да ги јаде ни тој, ниту оние што беа со него, а само свештениците. Или не сте ли читале во законот дека во саботен ден свештениците ја нарушуваат саботата и пак не се виновни? Но јас ви велам дека тука е оној кој е поголем од храмот. И ако знаевте што значи милост сакам, а не жртва, немаше да ги осудувате невините, зашто Синот човечки е Господар и на саботата. Исус исцелува човек со исушена рака. И штом замина оттаму, дојде во синагогата нивна. И ете, таму беше еден човек кој имаше исушена рака. И за да го обвинат, го прашаа Исуса: Допуштено ли е во сабота да се лекува? А тој им рече: Кој е тој од вас, ако има една овца и таа падне во саботен ден во јама, што неке ја прифати и извади? А колку ли пак човекот е поскап од една овца? И така во сабота е допуштено да се прави добро. Тогаш му рече на човекот: Испружи ја раката. И тој ја испружи. И таа стана здрава како и другата. А фарисеите што мислегоа се договорија како да го погубат. Но Исус, кога разбра, се оддалечи од таму. Божиот избраник. И тргна по него многу народ и тој ги исцели сите. И им забрани да разгласуваат за него, за да се исполни кажаното преку пророкот Исаија, кој вели: Ете го слугата мој, него го избрав, мојот возлюбен што го благоволи мојата душа.
ќе го положам духот свој над него и на народите ќе им објави правда. Нема да се кара, ниту ќе вика, и никој нема да го чуе гласот негов по крстопатите. Трските прекршени нема да ги докрши, ниту запалените светила ќе ги угасне, додека не го доведе судот до победа. И во неговото име народите ќе ја положат својата надеж. Обвинувањата против Исус. Тогаш доведоа кај него еден обземен од зол дух кој беше слеп и нем. И го излекува така што слепонемиот прогледа и проговори. И сиот народ се чудеше и велеше: да не е овој Христос синот Давидов? А фарисеите што го чуја тоа рекоа: тој не ги истерува злите духови на друг начин освен преку Велзевул, началникот на дјаволите. Но Исус, знаејќи ги нивните помисли, им рече: секое царство, ако се раздели, запустува. И секој град или дом, ако се раздели на противни групи, ќе пропадне. И ако сатаната изгонува сатана, тој се разделил сам против себе. Тогаш како може да се запази царството негово? И ако јас ги истерувам злите духови преку Белзевул, синовите ваши преку кого ги изгонуваат? Затоа тие ќе ви бидат судии. Ако пак јас истерувам зли духови со Духот Божји, тоа значи дека до вас дошло царството Божјо. Или како може да влезе некој во куќата на силен човек и да му ја плени покуќнината, ако најнапред не го врзе силниот, па дури тогаш да му ја ограби куќата? Кој не е со мене, против мене е. И кој не собира со мене, тој и растура. Затоа ви велам, секој греф и хула ќе им се прости на луѓето, но хулата против Светиот Дух нема да им се прости на луѓето. И ако некој каже збор против синот човечки, ќе му се прости. Но ако каже нешто против Светиот Дух, нема да му се прости ни на овој, ни на оној свет. Според дрвото и плодовите. Или ако насадите добро дрво, и плодот ќе му биде добар. А ако насадите лошо дрво, и плодот ќе му биде лош, зашто по плодот се познава дрвото. Змиски рожби, како можете да говорите добро кога сте лоши? Зашто устата го зборува она што излегува од преполнетото срце. Добриот човек од доброто сокровиште изнесува добро, а лошиот човек од лошото сокровиште лошо. И ви велам дека за секој лош збор што ќе го изговорат луѓето, ќе одговараат на судниот ден, зашто по зборовите свои ќе бидеш оправдан и по зборовите свои ќе бидеш суден. Се бара чудо. Тогаш некој од книжниците и фарисеите одговорија и рекоа: учителе, сакаме да видиме знак од тебе. А тој им одговори и рече: лукав и прелюботворен род бара знак, но нема да му се даде знак освен знакот на пророкот Јона. Зашто, како што Јона беше во утробата на китот 3 дни и 3 ноќи, така и синот човечки ќе биде во срцето на земјата 3 дни и 3 ноќи. Ниневјаните ќе излезат на суд со овој род и ќе го осудат, зашто тие се покајаа од проповедта на Јона. А ете, тука има поголем од Јона. И царицата Јужна ќе излезе на суд со овој род и ќе го осуди, зашто таа дојде од крај земја за да ја чуе мудроста на Соломон. Но ете, тука е многу поголем од Соломон. За нечистите духови. Кога нечистиот дух ќе излезе од човекот, минува преку безводни места, бараки спокој, и не го наоѓа, тогаш ќе рече: да се вратам во мојот дом од каде што излегов. И штом дојде, го наоѓа празен, изметен и уреден.
Тогаш оди и доведува други седум духови, полоши од себе. И штом ке влезат, таму и ке живеат. И последната состојба на тој човек станува полоша од првата. Така ќе биде и со овој пакосен род. Мајката и браќата на Исус. Додека му зборуваше на народот, мајка му и браќата негови стоеја надвор и сакаа да зборуваат со него. Некој му кажа: Ете, мајка ти и браќата твои стојат надвор и сакаа да зборуваат со тебе. Тој му одговори на оне што му зборуваше и рече: Која е мојата мајка? И кои се моите браќа? И покажувајќи со раката на учениците свој, рече: Еве ја мојата мајка, и еве ги моите браќа, зашто кој ја исполнува волјата на мојот небесен Отец, кој е на небесата, тој ми е брат и сестра и мајка. Глава 13. Парабола за сејачот. Излегувајќи тој ден од куќата, Исус седна покрај морето. И се собра околу него многу народ, така што тој влезе во кораб и седна, а сиот народ стоеше на брегот. И им говореше многу во параболи велејќи: Ете, излезе сејач да сее. И кога сееше, едни зрна падна покрај патот. Долета птици и ги исколваа. Други паднаа на каменито место, каде што немаше многу земја, и набргу проникнаа, зашто земјата не беше длабока. Но што ми изгреа сонцето, тие свенаа, па бидејќи нема корен, се исушија. Некои паднаа во трње, и израс на трњето и ги задуши. Други паднаа на добра земја, и дадоа добар плод. Едно 100, друго 60, а трето 30. Кој има уши да слуша, нека чуе. Целта на параболите. И кога се приближија до него учениците, му рекоа: Зошто им зборуваш во парабола? А тој им одговори и рече: Зашто вам би е дадено да ги знаете тајните на Царството Небесно, а ним не им е дадено. Кој има, ќе му се даде и ќе му се преумножи, а кој нема, ќе му се земе и она што го има. Затоа им зборувам во параболи, зашто гледаат и не увидуваат, слушаат и не можат да чујат, ниту пак разбираат. И над нив се исполнува пророкувањето на Исаија, кој вели: Со уши ке чуете и нема да разберете, со очи ке гледате и нема да видите. Срцето на овие луѓе закоравело и со ушите тешко слушаат, и ги затвориле очите свои, за да не можат никогаш да видат, и со ушите да чујат, и со срцето да разберат, та да се покајат и да ги исцелам. Вашите пак очи се блажени, бидејќи гледаат, и ушите ваши, бидејќи слушаат. Зашто вистина ви велам, многу пророци и праведници сакаа да видат што гледате вие, и не видоа, и да чујат што слушате вие, и не чуја. Објаснување на параболата. Вие пак чујте ја параболата за сејачот. Кај секого што го слуша словото за царството и не го разбира, доаѓа лукавиот и го граба посеаното во срцето негово. Ете, тоа означува посеаното покрај патот. А посеаното на камен е оној што го слуша словото и веднаш со радост го прима. Но нема во себе корен и е непостојан. Дојдат ли неволи или гонење заради словото, веднаш отстапува. Посеаното пак, во трње, е оној што го слуша словото, но грижите од овој свет и примамливото богатство го задушуваат словото
и тоа останува без род. А посеаното на добра земја е оној што го слуша словото и го разбира и дава плод. Еден 100, друг 60, а трет 30. Парабола за каколот. И друга парабола им кажа, велејки: Царството небесно прилега на човек што посеал добро семе на својата нива. Но додека спиеа луѓето, дојде неговиот непријател и посеа меѓу житото какол, па си отиде. Ако га израсна растението и донесе плод, тогаш се појави и каколот. И кога дојдоа слугите на стопанот, му рекоа: Господаре, нели добро семе посеа на нивата своја? Од каде сега пак овој какол во неа? А тој им рече: Непријателот го направи тоа. Слугите пак му рекоа: Сакаш ли да одим и да го исплевиме? Но тој им рече: Не, да не би корнејќи го каколот да искорнете заедно со него и жито. Оставете нека расте и едното и другото до жетвата. А по жетвата ќе им кажам на жетварите: Соберете го најнапред каколот и врзете го во снопови за да се изгори, а житото приберете го во мојата житница. Парабола за синаповото зрно. И друга парабола им кажа, кога рече: Царството небесно прилега на синапово зрно, кое човек го зел и го посеал на нивата своја. Тоа е најмало од сите семиња, но кога ќе израсне, поголемо е од сите грмушки, па станува дури и дрво, така што птиците небески долетуваат и застануваат на неговите гранки. Парабола за квасецот. И друга парабола им кажа: Царството небесно прилега на квасец, што го зема жена и го клава во три мери брашно, дури не скисне сето. Исус и параболите. Сето ова му го зборуваше Исус на народот во параболи и без параболи не им говореше ништо, за да се исполни реченото преку пророкот кој вели: Со параболи ќе ја отворам устата своја, ќе ги искажам тајните од создавањето на светот. Значењето на параболата за каколот. Тогаш Исус го остави народот и влезе во една куќа, а учениците се приближија до него и му рекоа: Протолкувај ни ја параболата за каколот на нивата. А тој им одговори и рече: Сејачот на доброто семе е синот човечки. Нивата е овој свет. Доброто семе, тоа се синовите на царството, а каколот, синовите на лукавиот. Непријателот пак, што го посеа, е ѓаволот. Жетвата е свршетокот на светот, а жетварите се ангелите. И така, како што се собира плевата и се гори во оган, така ќе биде и при свршетокот на овој свет. Ќе испрати синот човечки своји ангели, и ќе ги соберат сите причинители на гревот од неговото царство, и оние што вршат незаконски дела, и ќе ги фрлат во вжарена печка. Таму ќе има плач и крцкање со заби. Тогаш праведниците ќе заблескаат како сонце во царството на нивниот Отец. Кој има уши да слуша, нека чуе. Парабола за скриеното богатство. Царството небесно прилега уште и на богатство со криено во нива, кое го нашол човек и прикрил, па од радост за него отишол и продал се што имал и ја купил таа нива. Парабола за бисерот. Царството небесно прилега и на трговец кој бара убави бисери, па што најде едно зрно скапоцен бисер, оди и продава се што има и го купува. Парабола за мрежата. Царството небесно прилега исто така и на мрежа, која се фрла во морето и уловува секакви риби. И кога ќе се наполни, ја излекуваат на брегот и седнуваат, па добрите риби ги собираат во садови, а лошите ги фрлаат.
Така ќе биде и при свршетокот на светот. Ќе излезат ангелите и ќе ги одделат лошите од праведните и ќе ги фрлат во вжарена печка. Таму ќе има плач и крцкање со заби. Старо и ново. И ги праша Исус. Дали го разбравте сето ова? Тие му одговорија: Да, Господи. А тој им рече: Затоа секој книжник кој се научил за царството небесно прилега на домакин што изнесува од своето сокровиште ново и старо. Назарет против Исус. И откако ги каже Исус овие параболи, си замина од тамо. А штом дојде во својот роден крај, го поучуваше народот во синагогите нивни. И сите се чудеа и велеа: Од каде кај него ваква мудрост и чудесни сили? Нели е овој син на дрводелецот? Мајка му нели се вика Марија? И браќата негови Јаков и Јосија, Симон и Јуда? И сестрите негови не се ли сите меѓу нас? Од каде пак сето тоа кај него? И се соблазнија заради него. А Исус им рече: Пророкот не е без чест, освен во земјата негова и во домот негов. И не направи таму многу чуда поради нивното неверие. Глава 14. Смртта на Јован Крстител. Во тоа време гласот за Исус дојде и до владетелот Ирод, кој им рече на своите подчинети: Тоа е Јован Крстител. Тој воскреснал, па затоа преку него действуваат чудесни сили. Зашто Ирод, кога го фати Јован, го врза и го фрли во затвор заради Иродијада, жената на брат му Филип, бидејќи Јован му велеше: Не доликува да биде твоја. И сакаше да го убие, но се плашеше од народот, зашто го сметаа за пророк. А кога му беше роден ден на Ирод, ќерката Иродијадина играше пред гостите и му угоди на Ирод. Затоа тој се заколна дека ќе ѝ даде што и да побара. И таа, научена од мајка си, рече: Дај ми ја овде, начинија главата на Јован Крстител. И се загрижи царот. Но заради заклетвата и гостите свој, нареди да ја дадат. Па прати, та ја оцекоа главата на Јован во затворот. И ја донесоа главата негова на чинија и ја дадоа на девојката, а таа ја однесе на мајка си. Учениците пак негови дојдоа, го земаа неговото тело и го погребаа, па отидоа и му јавија на Исус. Исус нахранува над 5000 души. Штом го чутоа Исус, замина оттаму со корап во пусто место сам. А народот, штом дозна за тоа, тргна по него пеш од градовите. И кога излезе Исус, виде многу свет. И се смилува над нив и ги излекува нивните болни. А на стемнување се приближија до него учениците негови и рекоа: Местово е пусто, а и доцна е веќе. Пушти го народот да оди по селата и да си купи храна. Но Исус им рече: Нема потреба да одат. Дајте им вие да јадат. А тие му рекоа: Ние имаме само 5 леба и 2 риби. Тој им рече: Донесете ми ги тука. И откако му заповеда на народот да седне по тревата, ги зеде 5 леба и 2 риби, погледна кон небото, ги благослови, ги прекрши и им ги даде лебовите на учениците, а учениците на народот. И јадеа сите и се наситија. И кренаа 12 кошеви полни со останати парчиња. А оние што јадеа беа околу 5000 мажи, покрај жените и децата. Исус оди по површината на водата.
И веднаш ги повика Исус учениците свои да влезат во кораб и да минат на другата страна пред него, додека тој да го распушти народот. Па штом го распушти народот, тој се искачи на планината за да се помоли насамо. И таа вечер остана таму сам. А коработ беше веќе на сред море, и брановите го удираа зашто ветрот дуваше спротивно. Но на четвртата стража преко ноќта дојде Исус кај нив, одејќи по морето. А учениците штом го видоа како оди по морето се уплашија и рекоа: «Тоа е привидение!» И од страф извикаа. Но Исус веднаш почна да зборува со нив и им рече: «Не бојте се, јас сум, не плашете се!» А Петар одговарајќи му рече: «Господи, ако си ти, заповедај да дојдам кај тебе по водата!» И Исус му рече: «Дојди!» Па што ми излезе од коработ, Петар тргна по водата за да оди кај Исус. Но кога го виде силниот ветер, се уплаши, почна да тоне и извика: «Господи, спаси ме!» Исус веднаш му подаде рака, го фати и му рече: «Маловернику, зошто се посомнева?» И кога влегоа во коработ, ветрот престана. А оние што беа во коработ му пристапија, му се поклонија и рекоа: «Навистина, ти си Божиот син!» Исус исцелува во Генисарецкиот крај. По откако преминаа, дојдоа во земјата Генисарецка. Луѓето од тоа место што го познаа, разгласија по целата таа околија и ги донесоа кај него сите болни. И го молеа да се допрат барем до крајот од неговата облека. И тие што се допираа, се излекуваа. Глава 15. Исус ги отфрла човечките обичаи. Тогаш пристапија кон Исус ерусалимските книжници и фарисеи, велејќи: «Зошто учениците твои не го запазуваат преданието на старите? Зошто не си ги мијат рацете кога јадат леп?» А тој им одговори и рече: «Па зошто и вие ја престапувате Божијата заповед заради вашето предание? Зашто Бог заповедал и рекол: почитувај ги татка си и мајка си, и кој говори лошо против таткото свој или мајка си, со смрт да се казни. А вие велите: ако некој му рече на татка си или на мајка си: она со што би можел да се ползуваш од мене е ветено за Господ, тогаш тој може да не го почитува својот татко или својата мајка. Така ја нарушивте заповедта Божја заради вашето предание. Лицемери, добро пророкувал за вас Исаија, велејќи: овој народ се приближува до мене со устата своја и со усните ме почитува, а срцето негово стои далеку од мене, но напразно ме почитува, зашто проповеда човечки повелби». Што го осквернува човекот? И како ги повика луѓето, им рече: «Слушајте и разберете. Не го осквернува човекот она што влегува во устата, туку она што излегува од устата. Тоа го осквернува човекот». Тогаш неговите ученици му се приближија и рекоа: «Знаеш ли дека фарисеите, штом го чуја тој збор, се соблазнија?» А тој, одговарајќи, им рече: «Секоја садница што не ја насадил мојот Отец небесен ќе се искорне. Оставете ги, тие се слепи водачи на слепци. А кога слепец води слепец, обата ќе паднат во јама». Петар пак му одговори и рече: «Објасни ни ја оваа парабола». А Исус им рече: «Ама вие уште ли не сфаќате?
Уште ли не разбирате дека се што влегува во устата минува преку стомакот и се исфрлува надвор? А она што излегува од устата иде од срцето и тоа го сквернува човекот. Зашто од срцето излегуваат лоши помисли, убиства, прељубодејства, блудства, кражби, лажни сведоштва, хули. Тоа го сквернува човекот. А јадењето со неизмиени раце не го сквернува човекот. Верата на една жена. И кога излезе од таму Исус, замина во земјата Тирска и Сидонска. И ете, една жена Хананејка излезе од оние краишта, повика кон него велејки: Смилувај ми се, Господи, сине Давидов. Ќерка ми жестоко ја мачат нечисти духови. Но тој не ја одговори ниту збор. И пристапувајќи до него, учениците негови го молеа и велеа: Отпушти ја, зашто вика по нас? А тој одговори и рече: Јас сум пратен само кај загубените овци на домот израелски. Но таа, кога пристапи, му се поклони и велеше: Господи, помогни ми. Тој одговарајќи и рече: Не е добро да се земе лебот од децата и да се фрли на кучињата. Но таа му рече: Да, Господи, но и кучињата јадат од трошките што паѓаат од трапезата на нивните господари. Тогаш Исус одговори и рече: О, жено, голема е твојата вера, нека ти биде пожелбата твоја. И во тој час оздраве ќерката нејзина. Исус исцелува многу народ. Штом замина оттаму, Исус дојде кај Галилејското море, се искачи на гората и седна таму. И дојде кај него многу народ кој имаше со себе куци, слепи, неми, фатени и многу други, и ги положија пред нозете на Исус, и тој ги исцели, така што народот се восхитуваше гледајќи како неми зборуваат, фатени оздравуваат, куци се движат и слепи прогледуваат, и го прославуваше Бог Израелев. Исус нахранува над 4000 души. А Исус, кога ги повика учениците свој, рече: Жал ми е за луѓето, зашто 3 дни веќе стојат кај мене и немаат што да јадат. Да ги распуштам гладни не би сакал, за да не премалеат по патот. Но учениците негови му рекоа: Каде ќе земеме толку леб во пустинава, за да нахраниме толку народ? Исус ги праша: Колку лебови имате? А тие одговорија: 7 и неколку риби. Тогаш му заповеда Исус на народот да поседне по земјата. И земајќи ги 7 лебови и рибите, благодари, ги прекрши и им ги даде на учениците свој, а учениците на народот. И јадеа сите и се наситија. И кренаа останати парчиња 7 кошници. А оние што јадеа беа 4000 мажи покрај жените и децата. Па штом го распушти народот, влезе во кораб и пристигна во Магдалските предели. Глава 16. Фарисеите бараат знак. Тогаш пристапија кон Исус фарисеите и садокеите и, искушувајќи го, побараа да им покаже чудо од небото. Тој, одговарајќи им, рече: Навечер велите, ќе биде ведро, зашто небото е црвено. А наутро, денес ќе има невреме, зашто небото е матно. Лицемери, изгледот на небото можете да го распознавате, а знаците на времињата не можете. Род лукав и прељуботворен бара знак, но знак нема да му се даде освен знакот на пророкот Јона. Па оставајќи ги, си замина. Лошото влијание од фарисеите и садукеите. И преоѓајќи на спротивната страна, учениците негови заборавија да земат леб. Исус им рече: Внимавајте и чувајте се од квасецот фарисејски и садукејски. А тие помислија во себе и си рекоа: Тоа е што не зедовме леб. Но Исус ги разбра и им рече:
Маловерни, зошто мислите во себе дека не сте зелелеп? Уште ли не разбирате и не помните за петте леба на 5000 души и колку кошеви собравте? Ниту за 7 леба на 4000 души и колку кошници собравте? Како не разбирате дека не ви зборував за леп? Чувајте се од квасот фарисејски и садукејски. Тогаш разбраа дека тој им беше рекол да се пазат не од лебниот квас, току од учењето фарисејско и садукејско. Сведоштвото на Петар. И кога дојде Исус во областа на Кесарија Филипова, ги праша учениците свој и рече: Што велат луѓето? Кој е синот човечки? Тие одговорија: Едни дека е Јован Крстител, други дека е Илија, а некој дека е Еремија, или дека е еден од пророците. А тој им рече: А вие што мислите? Кој сум јас? Симон Петар одговори и рече: Ти си Христос, синот на живиот Бог. Тогаш Исус му одговори и рече: Блажен си ти, Симоне, сине Јонин, зашто телото и крвта не ти го открија тоа, туку мојот Отец, кој е на небесата. А јас тебе ти велам, ти си Петар, и на тој камен ќе ја изградам црквата своја, и вратите на пеколот нема да ја надвладеат. И ќе ти ги дадам клучевите од небесното царство, и што ќе сврзеш на земјата, ќе биде сврзано на небесата, а што ќе разврзеш на земјата, ќе биде разврзано и на небесата. Тогаш Исус им заповеда на учениците свои да не кажуваат никому дека тој е Христос. Исус зборува за својата смрт. Од тогаш почна Исус на своите ученици да им открива дека тој треба да отиде во Јерусалим и да пострада многу од старешините, првосвештениците и книжниците, и да биде убиен, и на третиот ден да воскресне. А Петар го повлече настрана, почна да му говори, зборувајќи: Биди милостив кон себе, Господи, тоа со тебе нема да се случи. Но тој се заврте и му рече на Петар: Бегај од мене, Сатано, ти си ми соблазна, зашто мислиш не за она што е Божјо, туку за она што е човечко. Тогаш Исус им рече на учениците свои: Ако некој сака да врви по мене, нека се одрече од себе, нека го земе својот крст и нека ме следи. Зашто кој сака да го спаси животот свој, ќе го загуби, а кој ќе го загуби својот живот заради мене, ќе го најде. Зашто каква полза е за човек ако го придобие целиот свет, а на душата своја и на пакости? Или каков откуп ќе даде човек за својата душа? Зашто синот човечки ќе дојде во славата на својот Отец со ангелите свои, и тогаш ќе му даде на секој според делата негови. Вистина ви велам, тука стојат некои што нема да вкусат смрт додека не го видат синот човечки како доаѓа во царството свое. Глава 17. Христовото преображение. А по 6 дни Исус ги зеде со себе Петар, Јаков и брат му Јован и ги изведе на висока гора сами. И се преобрази пред нив. И лицето негово светна како сонце, а лиштата му стана бели како светлина. И ете им се јавија Мојсеј и Илија кои разговараа со него. Тогаш Петар му одговори на Исус и рече: Господи, добро ни е да бидеме овде. Ако сакаш, ќе направам тука 3 колиби, една за тебе, една за Мојсеј и една за Илија. Додека уште говореше, ете ги засени светол облак. И се чу глас од облакот кој велеше: Овој е мојот возлюбен син, во кого е мојата волја. Него послушајте го.
И кога го чуја тоа, учениците паднаа ничкум и многу се уплашија. Но Исус, штом се приближи, се допре до нив и им рече: «Станете и не плашете се». А тие, кога ги подигнаа очите, не видоа никој друг освен Исус. Исус им заповеда и рече: «Никому не кажувајте што видовте додека Синот човечки не воскресне од мртвите». Потоа учениците негови го прашаа, говорејќи: «Зошто пак книжниците вела дека најнапред треба да дојде Илија?» Исус им одговори и рече: «Илија ќе дојде порано и ќе уреди се. Но ви велам дека Илија веќе дојде и не го познаа, туку му направија се што сакаа, така и Синот човечки ќе пострада од нив». Тогаш учениците разбраа дека тој им зборува за Јован Крстител. Исус ослободува од демони. Кога дојдоа кај народот, пристапи кон него еден човек кој падна на колена и рече: «Господи, смилувај се на мојот син, зошто при нова месечина го нападја зол дух и се мачи многу, често паѓа во оган и често во вода. Го одведов кај твоите ученици, но тие не можеа да го излекуваат». А Исус одговори и рече: «О роде безверен и развратен, до кога ќе бидам со вас, до кога ќе ве трпам? Доведете ми го тука». И му нареди Исус на злиот дух и тој излезе од момчето, и тоа оздраве во тој час. Тогаш учениците пристапија кон Исус насамо и му рекоа: «Зошто не можевме ние да го истераме?» А Исус им рече: «Заради вашето безверие, зашто вистина ви велам, ако имате вера колку синапово зрно, ќе и речете на ова планина: „Премести се одовде таму“, и таа ќе се премести, и ништо нема да биде за вас неможно. Овој пак род се истерува само со молитва и пост». Исус повторно зборува за својата смрт. А кога беа во Галилеја, Исус им рече: «Синот човечки ќе биде предаден во раце човечки и ќе го убијат, и на третиот ден ќе воскресне». И тие многу се нажалија. За црковниот данок. А кога пристигнаа во Капернаум, му пристапија на Петар оние што собираа дидрахми и му рекоа: «Учителот ваш не плаќа ли дидрахми?» Тој одговори: «Плаќа». И кога влезе дома, Исус го испревари и рече: «Како ти се чини, Симоне? Земните цареви од кого земаат царина или данок? Од своите синови или од туѓи?» Петар му одговори: «Од туѓите». Исус му рече: «Значи, синовите не плаќаат. Но, за да не ги соблазниме, отиди до морето, фрли јадица и првата риба што ќе се улови, земја. И кога ќе ја отвориш устата, ќе најдеш статир, земи го и подај им го за мене и за себе». Глава 18. Кој е најголем? А во тој час се приближија учениците до Исус и рекоа: «Кој е најголем во Царството Небесно?» И Исус повика едно дете, го постави меѓу нив и им рече: «Вистина ви велам, ако не се промените и не бидете како деца, нема да влезете во Царството Небесно. Кој ќе биде понизен како ова дете, тој е најголем во Царството Небесно. И кој прима такво дете во моје име, мене ме прима». За соблазнувањата. Кој ќе соблазни едно од овие мали, за него е подобро да му се обеси воденички камен на вратот и да потоне во морска длабочина. Тешко му на светото соблазни, зашто соблазните треба да дојдат, но тешко му на оној човек преку кого доаѓа соблазната. Ако те соблазнува раката твоја или ногата твоја, отсечи ја
i frli ja od sebe. Podobro je za tebe da vlezeš vo životot bez jedna raka ili noga, otkoku so dvete raci i dvete noze da bideš frlen vo večniot ogan. I ako te zoblaznuva okoto tvoje, izvadi go i frli go od sebe. Podobro je za tebe da vlezeš vo životot so jedno oko, otkoku da gi imaš i dvete oči, a da bideš frlen vo ogneniot pekol. Parabola za zagubenata ovca. Gledajte da ne prezrete jedno od ovije mali. Zašto vi velam? Nimnite angeli na nebesata sekogaš go gledaat liceto na mojot otec nebesen. Zašto sinot čovečki dojde da go bara i spasi zagubenoto? Što mislite? Ako neko ima 100 ovci i jedna od njih se zagubi, nema li da gi ostavi 99 v planina i da pojde da ja bara zagubenato ovca? Pa ako ja najde, be uveruvam deka ke se raduva za neja poveće otkoku za 99 nezagubeni. Tako i vašiot otec nebesen ne saka da zagine nijedno od ovije malive. Ako ti zgreši bližnjot. Ako zgreši protiv tebe bratot tvoj, odi i iskaraj go nasamo. Ako te posluša, si go pridobil brata si. Ako ne te posluša, povidi so sebi ušte jedan ili dvajca, pa su ustata na dvajca ili trojca svedoci, neka se potvrdi sekoj zbor. Ako pak ne gi posluša iniv, kaži i na crkvata. Pa ako i crkvata ne ja posluša, togaš neka ti bide to i kako neznabožec i sobirač na danok. Svrzano i razvrzano. Vistina bi velam. Se što ke svrzete na zemljata, će bide svrzano i na neboto, i se što ke razvrzete na zemljata, će bide razvrzano i na neboto. Pak vi velam, ako dvajca od vas se soglasat na zemljata da molat za nešto, što i da bilo, će im bide dadeno od mojot otec nebesen. Zašto, kade se dvajca ili trojca sobrani vo moje ime, tamo su mi jas srede njih. Parabola za nemilosrdniot sluga. Тогаш Петар пристапи кон него и рече: Господи, колку пати да му простам на брата си, кога ќе сгреши против мене? До 7 пати ли? Исус му одговори: Не ти велам до 7, туку до 70 пати по 7. Затоа царството небесно прилега на царот кој побарал да ја расчисти сметката со своите слуги. Кога почна да ја расчистува сметката, доведоа кај него еден што му должеше 10.000 таланти. Па бидејќи немаше со што да плати, господарот негов нареди да го продадат него, и жена му, и децата негови, и се што имаше за да наплати. Тога што и слуга падна пред него на колена и му се поклонуваше говорејки: Господаре, «Стрпи се спрема мене и секе ти платам». А господарот на тој слуга се смилува, го пушти и му го прости долгот. Слугата пак, што ми излезе, најде еден од другарите своји кој му должеше 100 денарии и, кога го пати, го давеше и му велеше: «Врати ми го долгот». Тогаш неговиот другар падна ничкум пред нозете негови, го молеше и велеше: «Стрпи се спрема мене и секе ти исплатам». Но тој не сакаше, туку отиде и го фрли во затвор, додека не му го исплати долгот. Другарите пак негови, кога видоа што се случи, многу се огорчија, па отидоа и му кажа на својот господар за се што се случи. Тогаш господарот негов го повика и рече: «Зол слуго, јас ти го простив целиот долг, зашто ми се молеше. Не требаше ли и ти да се смилуваш над својот другар, како што се смилував и јас над тебе?» И се разгневи господарот негов, па го предаде на мачители, додека не му го исплати целиот долг. Така и мојот Отец Небесен ке постапи со вас, ако секој од вас не му прости од срце на брата си.
Глава 19. За разводот. Кога ги заврши Исус тие зборови, тргна од Галилеја и пристигна во пределите јудејски од Аде Јордан. По него поиде многу народи и тој ги исцели таму. И дојдоа кај него фарисеите што го искушуваа, па му рекоа: «Може ли човек да ја остави жената своја за каква и да било причина?» Тој им одговори и рече: «Нели сте читале дека оној што ги создаде во почетокот, маж и жена ги создаде?» И рече: «Затоа ќе остави човек татко и мајка, и ќе се прилепи до жената своја, и ќе бидат обата едно тело. Па така, тие веќе не се двајца, туку едно тело. А Бог што соединил, човек да не разделува.» Тие му рекоа: «Зошто тогаш Мојсеј заповеда да ѝ даде мажот разводно писмо и да ја напушти?» Тој им одговори: «Заради вашите жестоки срца Мојсеј ви дозволи да ги оставите жените своји, но во почетокот не беше така. Јас пак ви велам, оној што ќе остави својата жена, освен поради прељуба, и се ожени со друга, тој извршува прељуба. И оној што ќе се ожени со напуштена, исто така прељубодејствува.» А учениците негови му рекоа: «Ако е таква должноста на човекот кон жената, тогаш не треба ни да се жени.» Но тој рече: «Секој не може да го прифати ова учење, току само оние на кои им е дадено. Зашто има скопени, така родени од мајчината утроба, а има скопени и од луѓе, но има и такви евнуси кои самите се откажале од брак само заради царството небесно. Кој може да свати, нека свати.» Исус ги благословува децата. Тогаш кај него доведоа деца за да ги положи рацете над нив и да се помоли, а учениците им бранеа. Но Исус рече: «Оставете ги децата и не пречете им да доаѓаат кај мене, зашто на такви е царството небесно.» И откако ги положи рацете над нив, Исус си отиде од таму. За богатиот човек. И ете, еден човек, кога пристапи до него, му рече: «Учителе добар, какво добро треба да направам за да имам живот вечен?» А тој му одговори: «Зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен единиот Бог. А ако сакаш да влезеш во животот, пази ги заповедите.» Тој му рече: «Кој?» А Исус одговори: «Не убивај, не прељубодействувај, не кради, не сведочи лажно. Почитувај ги татка си и мајка си. Сакај го ближниот свој како себе си.» Младиот човек му рече: «Сето тоа сум го запазил уште од детството. Што ми е уште потребно?» Исус му кажа: «Ако сакаш да бидеш совршен, оди, продај го имотот свој и раздели го на сирома си, и ќе имаш богатство на небото. Па дојди и брви по мене.» Штом ги чу младиот човек овие зборови, си отиде нажален, бидејќи имаше голем имот. А Исус им рече на учениците своји: «Вистина ви велам, богат мачно ке влезе во царството небесно. И уште ви велам, полесно е на камилата да мине низ иглени уши, отколку на богатиот да влезе во царството Божио.» Кога го чуја тоа учениците, многу се зачудија и рекоа: «Тогаш кој може да се спаси?» Исус ги погледна и им рече: «За луѓето тоа не е можно, но за Бога се е можно.» Тогаш Петар одговори и му рече: «Ете, ние оставивме се и по тебе одиме. Што ќе стане со нас?» А Исус им рече: «Вистина ви велам, дека вие што врвите по мене во новиот свет, кога Синот човечки ќе седне на престолот на славата своја, ќе седнете и вие на 12 престоли и ќе судите на 12-те Израилеви колена. И секој што ќе остави куќа или брат или сестра или татко или мајка или жена или деца
или ниви, заради моето име, ќе наследи стопати повеќе и ќе добие живот вечен. Но мнозина први ќе бидат последни, а последните први. Глава 20. Парабола за работниците во лозјето. Зашто царството небесно прилега на домаќин кој излегол наутро рано да најми работници за своето лозје. Па штом се погоди со работниците по денари на ден, ги прати во лозјето свое. Потоа, кога излезе околу третиот час и виде други како стојат на пазариштето без работа, им рече: одете и вие во моето лозје, па што е право, ќе ви дадам. И тие отидоа. Пак излезе околу шестиот и деветтиот час и направи исто. А околу единесеттиот час одново излезе и најде други, како стојат без работа, и им рече: зошто стоите тука цел ден без работа? Тие му одговорија: никој не повика. А тој им рече: одете во моето лозје. Ако го се стемни, господарот на лозјето му рече на својот настојник: повикај ги работниците и плати им, почнувајки од последните па до првите. И дојдените околу 11-тиот час добија по денарии. Ако га дојдоа првите, помислија дека ќе примат повеќе. Но и тие добија по денари. И штом добија, негодуваа против господарот. И велеа: оние последните работеа еден час, а ти ги изедначи со нас, што ја претрпевме тежината на денот и жегата. А тој им одговори и му рече на еден од нив: пријателе, не те онеправдувам. Не ли се погоди со мене за денари? Земи си го своето и оди си. И на овој последниот сакам да му дадам колку и тебе. Зар немам право да чинам со своето што сакам? Или ти е окото завидливо, зашто сум дарешлив? Така ќе бидат последните први, а првите последни. Зашто мнозина се повикани, но малкумина се избрани. Исус по трет пат зборува за својата смрт. И кога се искачуваше Исус кон Ерусалим, ги зеде насамо 12 ученици и по патот им рече: ете, се искачуваме кон Ерусалим, и Синот човечки ќе им биде предаден на првосвештениците и книжниците, и ќе го осудат на смрт, и ќе го предадат на незнабожците за да биде исмеан, и тепан, и распнат, и на третиот ден ќе воскресне. Молбата на една мајка. Тогаш пристапи до него мајката на Заведеевите синови, заедно со своите синови, и поклонувајќи му се, го молеше нешто. А тој рече: што бараш? Таа му одговори: заповедај овие мои два сина да седат до тебе, едниот од десно, а другиот од лево во твоето царство. Исус одговори и им рече: не знаете што барате. Можете ли да ја пиете чашата што ќе ја пијам јас? Или да се крстите со крштевањето со кое се крштевам јас? Тие му одговорија: можеме. И им рече: чашата моја ќе ја пиете и со крштевањето со кое се крштевам јас ќе се крстите. Но да се седи на мојата десна или лева страна, тоа не зависи од мене. Таму ќе седнат оние за кои е приготвено од мојот Отец. И десете, штом го чуја тоа, негодуваа против двајцата браќа. Но Исус ги повика и им рече: знаете дека князовите народни владеат над народите,
и управниците господарат над нив. Меѓу вас пак, нека не биде така. А кој меѓу вас сака да биде поголем, нека ви биде слуга. И кој сака меѓу вас да биде прв, нека ви служи. Како што и синот човечки не дојде да му служат, туку дојде да послужи и да ја даде душата своја за откуп на мнозина. Исус исцелува слепи луѓе. И кога излегуваше од Ерихон, по него врвеше многу народ. И ете, двајца слепи седнати покрај патот, штом чуја дека минува Исус, извикаа и рекоа: «Смилувај ни се, Господи, сине Давидов!» А народот им заповеда да молчат, но тие уште посилно викаа и велеа: «Смилувај ни се, Господи, сине Давидов!» Исус застана, ги повика и рече: «Што сакате да сторам за вас?» Тие му одговорија: «Да ни се отворат очите наши!» И Исус се смилува и се допре до нивните очи, и веднаш им прогледаа очите нивни, и тие тргнаа по него. Глава 21. Христовото триумфално облегување во Ерусалим. А кога наближија до Ерусалим и дојдоа до Витфагија кај Маслиновата гора, Исус испрати двајца ученици и им рече: «Отидете во селоно што е наспроти вас, и веднаш ке најдете врзана магарица и младо магаре со неа. Одврзете ги и доведете ми ги. А ако некој ви рече нешто, кажете му дека му се потребни на Господ, и веднаш ќе ги прати». А сето тоа стана за да се исполни кажаното преко пророкот, кој вели: «Кажете и на ќерката Сионова: ете, твојот цар доаѓа кај тебе кроток, качен на магарица со младо магаре». Учениците отидоа и направија така како што им беше заповедал Исус. Ги дотераа магарицата и младото магаре и ги кладоа од озгора лиштата свој, и тој седна над нив. А мнозина од народот ги постилаа по патот облеките свој, други пак сечеа гранки од дрвјата и ги постилаа по патот. А народот што врвеше пред него и по него викаше велејќи: «Осанна на синот Давидов! Благословен е тој што доаѓа во името Господово! Осанна на висините!» И кога влезе во Ерусалим, целиот народ збунето прашуваше: «Кој е овој?» А народот одговараше: «Овој е Исус, пророкот од Назарет Галилејски». Исус во храмот. И влезе Исус во храмот Божи и ги истера сите што продаваа и купуваа во храмот. Ги растори масите на менувачите и столовите на оние што продаваа гулаби. И им рече: «Напишано е: Домот мој нека биде дом за молитва, а вие го направивте како разбойничка пештера». И дојдоа кај него во храмот слепи и куци, и тој ги излекува. А првосвештениците и книжниците, гледајќи ги чудесните дела што ги направи тој, и слушајќи ги децата како викаат во храмот и велат: «Осана на Давидовиот син», се разгневија. И му рекоа: «Слушаш ли што велат тие?» А Исус им рече: «Да. Зар никогаш не сте читале: Од устата на новороденчињата и од оние што цицаат, ти си приготвил пофалба». И кога ги остави, отиде надвор од градот, во Витанија, каде што преноќи. Исус проколнува смоква. А утредента, враќајќи се во градот, огладне. И виде покрај патот смоква, па отиде до неа. Откако не најде на неа ништо освен лисја, рече: «Од сега да нема плод на тебе довека». И смоквата веднаш се исуши. Штом го видоа тоа, учениците се зачудија и рекоа: «Како веднаш се исуши смоквата?» А Исус им одговори и рече: «Вистина ви велам,
Ако имате вера и не се посомневате, не само тоа што стана со смоквата ќе го правите, туку ако и на оваа планина и речете дигни се и фрли се в море, ќе биде. И се што ќе побарате во молитва со вера, ќе добиете. Прашања за Исусовите овластувања. И кога дојде тој во храмот и поучуваше, пристапија кон него првосвештениците и старешините народни и рекоа: со каква власт го правиш тоа и кој ти ја дал таа власт? А Исус им одговори и рече: и јас ќе ве прашам нешто, па ако ми одговорите, и јас ќе ви кажам со каква власт го правам тоа. Крштевањето Јованово, од каде беше? Од небото или од луѓето? А тие размислуваа меѓу себе и велеа: ако кажеме од небото, ќе ни рече: па зошто не му поверувавте? А ако речеме од луѓето, се плашиме од народот, зашто сите го сметаа Јован за пророк. И, одговарајќи му на Исус, рекоа: не знаеме. А тој им рече: ни јас не ви кажувам со каква власт го правам тоа. Парабола за двата сина. Што мислите за ова? Еден човек имаше два сина. Па отиде кај првиот и му рече: сине, оди денес да работиш во моето лозје. Тој одговори и рече: не сакам. Но потоа се покаја и отиде. Дојде и кај вториот и му го рече истото. Тој одговори и рече: ќе отидам, господаре. Но не отиде. Кој од двајцата ја исполни татковата волја? Му одговорија: првиот. Тогаш Исус им рече: вистина ви велам, дека собирачите на данок и блудниците ќе ве испреварат во Царството Божјо. Зашто дојде кај вас Јован по патот на праведноста и вие не му поверувавте, а собирачите на данок и блудниците му поверуваа. Вие пак, иако видовте, не се предомисливте отпосле за да му поверувате. Парабола за лозарите. Чујте друга парабола. Беше еден човек домакин, кој насади лозје, го загради со плот, ископа бунар, направи кула и откако им го предаде на лозарите, си отиде. И кога наближи времето за берба, тој ги испрати кај лозарите своите слуги, за да му ги приберат плодовите. Но лозарите ги фатија неговите слуги. Едниот го претепаа, другиот го убија, а третиот со камења го засипаа. Тој испрати сега други слуги, повеќе од првите, но и со нив постапија исто. Најпосле го испрати кај нив својот син, велејќи: ќе се засрамат од син ми. Но лозарите, штом го видоа син му, си рекоа меѓу себе: ово е наследникот, ајде да го убиеме и да го присвоиме наследството негово. Па го фатија, го изведоа надвор од лозјето и го убија. Кога ќе дојде господарот на лозјето, што ќе им направи на тие лозари? Му одговорија: злосторниците ќе ги погуби, а лозјето ќе го даде на други лозари, што ќе му ги даваат плодовите на време. А Исус им рече: зар не сте читале во книгите? Каменот што го отфрлија зидарите стана камен темелник. Тоа е од Господ и чудесно е во очите наши. Затоа ви велам дека Царството Божјо ќе биде земено од вас и ќе се даде на народ што ги принесува неговите плодови. И кој падне врз тој камен, ќе се разбие, а врз кого тој ќе падне, ќе го здроби. И слушајте ги неговите параболи, првосвештениците и фарисеите разбраа дека говори за нив, па гледаа да го фатат, но се плашеа од народот,
zašto go smeta za prorok. Глава 22. Парабола за сватбата на царевиот син. И, одговарајќи, Исус пак им говореше во параболи и рече: Царството небесно прилега на еден цар, кој направи свадба за својот син. И ги испрати своите слуги да ги повикаат поканетите на свадба. А тие не сакаа да дојдат. Потоа испрати други слуги и им рече: Кажете им на поканетите: Ете, приготвив јадење, јунците мои и се што е угоено се заклани, и се е готово, дојдете на свадбата. Но тие не сакаа да знаат за тоа, туку си отидоа, кои на нива, кои по трговија, а некои пак ги фатија неговите слуги, ги смеја и ги убија. Штом чу за тоа, царот се налути, испрати своја војска и ги погуби убијците и им го изгоре нивниот град. Тогаш им рече на слугите своји: Свадбата е готова, но поканетите не беа достојни. Затоа одете по крстопатите и колку мина ќе најдете, поканете ги на свадба. И излегува слугите на крстопатите, ги собраа сите што ги најдоа, и лоши, и добри, и се наполни свадбениот дом со гости. Кога влезе царот да ги види гостите, забележа еден необлечен во свадбени алишта. Па му рече: Пријателе, како влезе овде необлечен во свадбена руба? А тој молчеше. Тогаш царот им рече на слугите: Врзете му ги рацете и нозете, земете го и фрлете го во крајната темнина. Таму ќе биде плач и крцкање со заби. Зашто мнозина се повикани, а малкумина избрани. Прашања за данокот. Тогаш фарисеите отидоа и се договорија како да го фатат во некој збор. И ги испраќаа кај него своите ученици заедно со некои родовци, кои му говореа: Учителе, знаеме дека си правичен и на вистина ги учиш луѓето на патот Божји, и не се плашиш од никого, зашто не гледаш кој е кој. Затоа, кажи ни, што мислиш? Треба ли да се дава данок на царот или не? Но Исус го прозре лукавството нивно и рече: Што ме искушувате, лицемери? Покажете ми една пара од данокот. Тие му донесоа еден денари и им рече: Чиј е овој лик и подпис? Тие одговорија: На царот. Тогаш им рече: Подајте го царевото на царот, а Божиото на Бога. И штом го чуја тоа, тие занемеа и оставајќи го си отидоа. Прашања за воскресението. Во истиот ден пристапија кон него и садокеите кои велат дека нема воскресение и го прашаа говорејќи: Учителе, Мојсеј рече, ако умре некој без деца, тогаш брат му нека ја земе жената негова и нека му подигне потомство на својот брат. Кај нас имаше седумина браќа. Првиот се ожени и умре, па, бидејќи немаше пород, ја остави жената своја на брата си. Исто така направи и вториот, и третиот, дури и седмиот. А по сите нив умре и жената. При воскресението на кого од седумината ќе биде таа жена, бидејќи со сите живеела? Исус им одговори: Се лажете, зашто не ги познавате писмата, ниту силата Божја? Зашто при воскреснувањето луѓето ниту ке се женат, ниту ке се мажат, туку ке живеат како ангели Божји на небесата. А за воскреснувањето на мртвите, не сте ли читале што ви рекол Бог, кој вели: Јас сум Бог Авраамов, Бог Исаков
и Бог Јакобов. Бог не е Бог на мртвите, туку на живите. И народот, слушајќи го тоа, се восхитуваше на неговата наука. Најважната заповед. Кога фарисеите слушнаа дека ги посрами садокеите, се здружија со нив. И еден од нив, познавач на законот, искушувајќи го, запраша и рече: Учителе, која заповед е најголема во законот? А Исус му одговори: Возлюби го Господа, својот Бог, со сето своје срце, и со сета своја душа, и со сиот свој разум. Тоа е прва и најголема заповед. А втората е слична на неа. Возлюби го својот ближен како себе си. На тие две заповеди се држат целиот закон и пророците. Прашање за Месијата, односно за Христос. И кога се собраа фарисеите, Исус ги праша и рече: Што мислите за Христос? Чиј син е тој? Му одговорија: Давидов. Им рече: Како тогаш Давид, преку духот го нарече Господ велејќи: Му рече Господ на мојот Господ, седи од мојата десна страна, додека не ги положам непријателите твои во подножјето на нозете твои. И така, ако Давид го нарече Господ, како тогаш може тој да му е син? И никој не можеше да му одговори ниту збор, и од тој ден никој веќе не се осмели да го праша. Глава 23. Исус ги укорува книжниците и фарисеите. Тогаш Исус му проповедаше на народот и на учениците свој, говорејќи: На Мојсеевото седиште седнаа книжниците и фарисеите. Затоа, се што ќе ви кажат, пазете и извршувајте. А според делата нивни не постапувајте, зашто тие говорат, но не извршуваат. Врзуваат бремиња, тешки и мачни за носење, и ги клаваат врз плеќите на луѓето, а сами не сакаат ни со прст да ги помрднат. И сите своји дела ги прават за да ги видат луѓето, ги прошируваат своите записи и ги продолжуваат тресите на својата облека. Сакаат прво место на гозбите и предни места во синагогите и поздрави по улиците и да ги викаат луѓето рави. А вие, немојте да се нарекувате рави, зашто еден е вашиот учител, Христос, а вие сте сите браќа. И никого на земјата не викајте го свој татко, зашто еден е вашиот татко, оној небесниот. И водачи немојте да се именувате, зашто еден е вашиот водач Христос. Но најголемиот меѓу вас да ви биде слуга, зашто кој се воздига, ќе биде понизен, а кој се понизува, ќе биде воздигнат. Осуда на лицемерите. Тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, затоа што го затворате царството небесно пред луѓето, зашто ниту вие влегувате, ниту ги пуштате да влезат оние што сакаат да влезат. Тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, зашто ги подјадувате домовите на вдовиците и лицемерно долго се молите, заради тоа ќе добиете поголема осуда. Тешко вам, книжници и фарисеи лицемери, зашто обиколувате по море и по копно, за да добиете еден следбеник. И кога ќе успеете во тоа, тогаш го правите син на пеколот двапати полош од вас. Тешко вам, водачи слепи, кои велите: Ако се заколне некој во храмот, не е ништо, но ако се заколне некој во црковното злато, виновен е. Безумни и слепи, што е поголемо, златото или црквата која го осветува златото? Исто така велите,
Ако некој се заколне во жртвеникот, ништо не е. Но ако некој се заколне во дарот, што е на него, виновен е. Безумни и слепи. Што е посвето? Дарот или жртвеникот што го осветува дарот? А кој ќе се заколне во жртвеникот, се колне во него и во се што е врз него. И кој ќе се заколне во храмот, се колне во него и во оној кој живе во него. И кој ќе се заколне во небото, се колне во престолот Божји и во оној што седи на него. Тешко вам, книжници и фарисеи и лицемери, зашто давате десеток од нане, копра и ким, а сте го ставиле најважното во законот, праведноста, милоста и верата. Ова требаше да го правите, а и она да не го оставате. Водачи слепи, вие комарецот го цедите, а камилата ја проголтувате. Тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, зашто ги чистите чашата и чинијата од надвор, додека внатре тие се полни со грабеж и алчност. Слеп фарисеју, очисти ги чашата и чинијата најнапред натре, за да бидат чисти и од надвор. Тешко вам, книжници и фарисеи, лицемери, зашто многу личите на варосани гробови, што од надвор изгледаат убаво, а внатре се полни со мртовечки коски и секаква нечистотија. Така и вие, од надвор им се покажувате на луѓето како праведни, а внатре сте полни со лицемерност и беззаконие. Објавата на казната за лицемерите. Тешко вам, книжници и фарисеи лицемери, зашто им дзидате гробници на пророците и ги украсувате спомениците на праведните, па велите, да живеевме во дните на нашите татковци, немаше да станеме нивни соучесници во крвта на пророците. А со тоа сведочите сами против себе, дека сте синови на оние што ги убиле пророците. Дополнете ја и вие мерата на татковците ваши. Змии и рожби, аспидини, како ќе побегнете од пресудата за во пеколот? Затоа ете, јас праќам кај вас пророци, мудреци и книжници. Едни ќе убиете и распнете, а други ќе тепате по синагогите и ќе ги прогонувате од град во град, за да падне врз вас сета праведна крв што е пролеана на земјата, од крвта на праведниот Авел, па до крвта на Захарија, синот на Варахија, кого го убивте меѓу храмот и жртвеникот. Вистина ви велам, сето тоа ќе падне врз овој род. Исусовата љубов кон Ерусалим. Ерусалиме, Ерусалиме, што ги убиваш пророците и со камења ги засипуваш испратените кај тебе. Колку пати сакав да ги соберам чедата твои, како квачката што ги собира пилињата своји под крилјата, а вие не сакавте. Ете, ви се остава пуст вашиот дом. Зашто ви велам, нема да ме видите отсега додека не кажете благословен е оној кој иде во името Господово. Глава 24. За разобновањето на храмот во Ерусалим. И кога излезе Исус од храмот и си одеше, се приближија до него учениците негови, за да му ги покажат зградите на храмот. А Исус им рече: Го гледате ли сето тоа? Вистина ви велам, нема да остане тука ни камен на камен, а да не биде урнат. Неволи и прогонства. И кога седеше во Масленовата гора, дојдоа кај него учениците негови насамо и му рекоа: Кажи ни, кога ќе биде тоа? И каков ќе биде знакот за твоето доаѓање и за свршетокот на светот? А Исус им одговори и рече: Пазете се, да не ви излаже некој. Зашто мнозина ќе дојдат во мое име, говорејќи:
Јас сум Христос. И ќе прелажат мнозина. Ќе слушате за војни и повици на војни. Гледајте да не се уплашите, зашто сето тоа треба да биде, но тоа уште не е крајот. Зашто ќе се дигне народ против народ и царство против царство, и на разни места ќе има глад, помор и потреси. А сето тоа е почеток на страдањата. Тогаш ќе ве предадат на мачење и ќе ве убијат. И ќе бидете мразени од сите народи заради моето име. Тогаш мнозина ќе се соблазнат и еден со друг ќе се предаваат и еден со друг ќе се мразат. Многу лажни пророци ќе се појават и ќе прелажат мнозина. И бидејќи беззаконијата ќе се умножат, кај мнозина љубовта ќе олади. А кој ќе издржи до крај, тој ќе биде спасен и ќе биде проповедано ова евангелие за царството по целиот свет, за сведоштво на сите народи. И тогаш ќе дојде крајот. Гнасниот пустошник. Па така, штом го видите гнасниот пустошник како стои на светото место, за кој зборува пророкот Даниел, кој чита нека разбере. Тогаш оние што се наоѓаат во Јудеја, нека бегаат по планините. Кој е на покрив, нека не слегува да земе нешто од куќата своја. И кој е на нива, нека не се враќа дома за да ги земе алиштата своји. Но тешко на бремените и на доилките во тие дни. Затоа молете се да не стане бегањето ваше зиме или во сабота. Зашто тогаш ќе има страдања, какви што не било од почетокот на светот па досега, ниту пак ќе ги има. Иако не се скратат оние дни, никој не би се спасил, но заради избраните ќе се скратат тие дни. Тогаш, ако ви каже некој, еве, овде е Христос, или таму е, не верувајте. Зашто ќе се појават лажни месии и лажни пророци, и ќе покажат големи знаци и чуда, за да ги прелажат, ако е можно, дури и избраните. Ете, однапред ви кажав. И така, ако ви речат, ете, то е во пустината, не излегувајте. Или, ете, во тајна соба е, не верувајте. Зашто, како што молњата излегува од исток и се гледа дури до запад, така ќе биде доаѓањето на синот човечки. Зашто, каде што е мршата, таму се собираат и орлите. Враќањето на синот човечки. И веднаш, помаките на тие дни, сонцето ќе потемни и месечината нема да ја дава својата светлина, и ѕвезди ќе паѓаат од небото и силите небески ќе се разнишаат. Тогаш ќе се јави на небото знакот на синот човечки и ќе се расплачат сите земни племиња. И ќе го видат синот човечки како доаѓа на небесните облаци со голема слава и сила. И ќе ги испрати своите ангели со силен трубен глас и ќе ги соберат неговите избраници од четирите ветра од едниот до другиот крај на небесата. Поуки од смоквата. Со смоквата направете споредба. Штом ќе се подмладат нејзините гранки и пуштат лисја, знаете дека е близу летото. Така и вие. Кога ќе го видите сето тоа, знаете дека е близу, пред вратата. Вистина ви велам, нема да мине овој род додека сето тоа не се исполни. Небото и земјата ќе минат, но зборовите мои нема да минат. Денот и часот непознати. А за тој ден и час никој не знае, ниту ангелите небесни, туку само мојот Отец. Но, како што беше во деновите на Ное, така ќе биде и при доаѓањето на синот човечки.
Зашто, како што воденовите пред потопот јадеа и пиеа, се женеа и се мажеа до оној ден кога Ное влезе во ковчегот и не сватија додека не дојде потопот и истреби се, така ќе биде и доаѓањето на синот човечки. Тогаш ќе бидат двајца на нива. Еден ќе биде земен, а другиот ќе биде оставен. Две жени ќе мелат сорачна мелница, едната ќе биде земена, а другата ќе биде оставена. Па така, бидете будни, зашто не знаете во кој час ќе дојде вашиот Господ. Знајте го и тоа, кога домаќинот на куќата би знаел во кој час ќе дојде крадецот, тој би останал буден и не би дозволил да му провалат во куќата. Затоа, и вие треба да бидете подготвени, зашто синот човечки доаѓа во часот кога не очекувате. Верни и неверни службеници. Кој пак тој верен и мудар слуга, кого ќе го постави господарот негов над слугите своји, да им дава навреме храна? Блазе на тој слуга, кога ќе дојде господарот негов, го наоѓа дека постапува така. Вистина ви велам дека на целиот свој имот ќе го постави него. Ако пак тој слуга е лош и си рече во срцето свое: господарот мој уште за долго време нема да дојде, па почне да ги тепа другарите своји и да јаде и пие со пијаниците, господарот на тој слуга ќе дојде во ден кога тој не го очекува и во час што не го знае, и ќе го исече на парчиња и ќе му даде еднаква награда со лицемерите. Таму ќе биде плач и крцкање со заби. Парабола за 10-те девојки. Тогаш царството небесно ќе заприлега на 10 девојки, кои ги зедоа своите светилки и излегоа да го пречекаат младоженецот. Петте од нив беа мудри, а петте неразумни. Неразумните ги зедоа светилките своји, но не понесоа со себе масло, а мудрите заедно со светилките зедоа во садовите своји и масло. И бидејќи младоженецот се забави, сите задрема и заспаа. А на полноќ се чу викање: еве го младоженецот, излезете да го пречекате. Тогаш сите тие девојки станаа и ги приготвија своите светилки. Неразумните пак им рекоа на мудрите: дајте ни од вашето масло, зашто нашите светилки гаснат. Мудрите им одговорија и рекоа: но може да не ни стигне и нам и вам, подобро одете кај продавачите и купете си. А кога тие отидоа да купат, пристигна младоженецот и приготвените влегоа со него на свадбата и вратите се затворија. Потоа дојдоа и другите девојки и викаа: господаре, господаре, отвори ни. А тој им одговори и рече: вистина ви велам, не ве познавам. И така, бидете будни, зашто не го знаете ни денот, ни часот кога ќе дојде синот човечки. Парабола за талантите. Зашто тој ќе постапи како човекот, кој тргнувајќи на пат ги повика слугите своји и им го предаде својот имот. И на едниот му даде 5 таланти, на другиот 2, на третиот 1, секому според способноста негова. И веднаш замина. Оној што зеде 5 таланти, отиде, ги употреби во работа и спечали други 5 таланти.
И исто така и оној што зеде два таланта, спечали други два. А оној што доби еден талант, отиде и го закопа в земја, и така ги скри парите на својот господар. По долго време, дојде господарот на тие слуги и побара да му поднесат сметка. И кога пристапи оној што беше примил пет таланти, донесе уште други пет и рече: Господаре, ти ми предаде пет таланти, ете сум спечалил уште пет. Господарот му рече: Убаво, добар и верен слуго. Во малку беше верен, над многу ке те поставам. Споделија радоста со својот господар. Дојде исто така и оној што беше примил два таланта и рече: Господаре, ти ми предаде два таланта, ете со нив спечалив уште два. Господарот му рече: Убаво, добар и верен слуго. Во малку беше верен, над многу ке те поставам. Споделија радоста со својот господар. Пристигна и оној што беше зел еден талант и рече: Господаре, те знаев дека си жесток човек. Жнееш каде што не си сеел и собираш каде што не си веел. Па се уплашив и отидов и го сокрив твојот талант в земја. Ете ти го твоето. А господарот му одговори и рече: Зол и мрзлив слуго, ако си знаел дека жнеам каде што не сум сеел и собирам каде што не сум садел, требаше моите пари да им ги дадеш на трговците, па кога ќе дојдам да си го приберам своето со добивка. Земете го од него талантот и дајте му го на оној што има 10 таланти, зашто секому што има ќе му се даде и преумножи, а од оној што нема ќе му се одземе и она што го има. А лошиот слуга фрлете го во крај на темнина. Таму ќе биде плачи и крцкање со заби. Откако го рече тоа, извика: Кој има уши да слуша, нека чуе. Судниот ден. А кога ќе дојде синот човечки во својата слава и сите свети ангели со него, тогаш ќе седне на престолот на славата своја и ќе се соберат пред него сите народи, па ќе ги оддели едни од други, како што ги одделува овците од козите, и ќе ги постави овците од својата десна страна, а козите од левата. Тогаш царот ќе им каже на оние што му се од десната страна: Дојдете, благословени од мојот Отец, наследете го царството, приготвено за вас од почетокот на светот. Зашто гладен бев и ми дадовте да јадам, жеден бев и ме напоивте, странец бев и ме примивте, необлечен бев и ме облековте, болен бев и ме посетивте, во затвор бев и дојдовте кај мене. Тогаш праведниците ќе му одговорат и речат: Господи, кога те видовме гладен и те нахранивме, или жеден и те напоивме? Кога те видовме странец и те прибравме, или необлечен и те облековме? Кога те видовме болен, или во затвор и те посетивме? А царот ќе им одговори и ке рече: Вистина ви велам, доколку сте го направиле тоа за еден од овие мои најмали браќа, за мене сте го направиле. Тогаш ќе им каже и на оние што се од левата страна: Бегајте од мене, проклети, во вечен оган, приготвен за ѓаволот и за неговите ангели. Зашто гладен бев и не ми дадовте да јадам, жеден бев и не ме напоивте, странец бев и не ме прибравте, необлечен бев и не ме облековте, болен и во затвор бев и не ме посетивте.
Тогаш и тие ке му одговорат и речат: Господи, кога те видовме гладен или жеден, или странец, или необлечен, или болен, или во затвор, не ти послуживме? Тогаш ке им одговори и рече: доколку не сте го направиле тоа за еден од овие најмали браќа, ни за мене не сте го направиле. И тие ке отидат во вечна мака, а праведниците во живот вечен. Глава 26. Завера против Исус. И кога ги заврши Исус овие зборови, им рече на учениците свои: знаете дека по два дни ќе биде Пасха, и Синот човечки ќе биде предаден на распнување. Тогаш првосвештениците, книжниците и старешините народни се собраа во дворот на првосвештеникот по име Кајафа и се советуваа како да го фатат Исус со измама и да го убијат. Но рекоа: само не на празникот, за да не стане бунт меѓу народот. Исусовото помазание. А кога беше Исус во Витанија, во куќата на Симон Лепрозниот, се приближи до него една жена која носеше шише со скапоцен мирис и го изли врз главата негова кога тој седеше на трапезата. И кога го видоа тоа, учениците негови се расрдија и рекоа: какво е тоа растурање? Зашто тој мирис можеше да се продаде многу скапо и парите да се разделат на сиромаси. Но Исус, разбирајќи го тоа, им рече: зошто ја буните жената? Таа направи добро дело за мене. Бидејќи сиромасите ги имате секогаш покрај себе, а мене ме немате секогаш. Таа, излевајќи го тој мирис врз телото мое, ме приготви за погреб. Вистина ви велам, каде и да биде проповедано ова евангелие, по цел свет ке се прикажува тоа што го направи таа за нејзин спомен. Договор за предавство на Исус. Тогаш еден од 12-те по име Јуда Искариот отиде кај првосвештениците и рече: што ќе ми дадете па да ви го предадам? А тие му предложија 30 сребреници. И од тогаш тој бараше погодно време да го предаде. Пасхалната вечера. А во првиот ден на празникот без квасници пристапија кон Исус учениците и му рекоа: каде сакаш да ти приготвиме да јадеш Пасха? Тој им рече: одете в град кај тој и тој човек и кажете му: учителот вели, времето ми наближи, кај тебе ќе ја прославам Пасхата со учениците свои. Учениците постапија како што им заповеда Исус и ја приготвија Пасхата. Кога се стемни, тој седна на трапезата со 12-те. И кога јадеа, им рече: вистина би велам, еден од вас ќе ме предаде. Тие многу се нажалија и секој од нив почна да го прашува: да не сум јас, Господи? А тој им одговори и рече: оној што макна со мене од чинијата, тој ќе ме предаде. Синот пак човечки, вистина си оди, како што е напишано за него. Но тешко му на оној човек преку кого синот човечки ќе биде предаден. Подобро ќе беше за тој човек да не се беше родил. А Јуда, што го предаде, одговори и рече: да не сум јас, рави? Му одговори: ти рече. Воспоставување на причеста. И кога јадеа, Исус зеде леб, го благослови, го прекрши и откако им го даде на учениците, рече: земете, јадете, ова е моето тело. И кога ја зеде чашата, заблагодари, им даде и рече: пијте од неа сите, зашто ова е мојата крв на новиот завет,
koja se proleva za mnozina, za prostuvanje na grebovite. I vam bi velam, zašto od svega nema da pijam od ovoj lozov plot se do onoj den, koga će pijam nov sovas, vo carstvo to na mojot otec. I otkako ispejaja blagodarstvena pesna, se iskačija na maslinovata gora. Петровото одрекување. Тогаш Исус им рече: Сите вие ќе ме оставите уште оваа ноќ. Зашто е напишано? Ќе удрам по пастирот и овците од стадото ќе се разбегаат. А по воскресението мое ќе отидам пред вас во Галилеја. Тогаш Петар му одговори и рече: Дури и сите да се соблазнат поради тебе, јас никогаш нема да се соблазнам. Исус му рече: Вистина ти велам, оваа ноќ уште пред да пропее петел, три пати ќе се одречеш од мене. Петар му кажа: Ако затреба, дури и да умрам со тебе, нема да се откажам од тебе. Истото го говореа и сите ученици. Исусовата молитва во Гециманија. Потоа отиде Исус со нив на едно место наречено Гециманија и им рече на учениците: Поседете тука, додека отидам онаму да се помолам. И кога ги поведе со себе Петар и двајцата Заведееви синови, се натажи и почна да тагува. Тогаш Исус им рече: Смртно е нажалена мојата душа. Останете тука и бидете будни со мене. Оддалечувајќи се малку, падна ничкум. Се молеше и говореше: Оче мој, ако е можно, нека ме одмине оваа чаша. Сепак, нека биде не како што сакам јас, туку како што сакаш ти. Па дојде кај учениците и ги затече како спијат и му рече на Петар: Толку ли не можевте еден час да останете со мене будни? Бидете будни и молете се, за да не паднете во искушение. Духот е бодар, но телото е слабо. Повторно отиде и се помоли говорејќи: Оче мој, ако не може да ме одмине оваа чаша без да ја пијам, тогаш нека биде волјата твоја. Кога дојде, па ги најде како спијат, зашто очите им беа натежнале. Тогаш ги остави, отиде и се помоли по трет пат, изговарајќи ги истите зборови. Потоа пак дојде кај учениците свој и им рече: Се уште спиете и почивате. Ете, наближи часот и Синот човечки се предава во рацете на грешниците. Станете да одиме. Ете, се приближува оној што ме предава. Исусовото приведување. Додека тој уште говореше, ете Јуда, еден од 12-те, дојде, и со него многу луѓе со ножеви и колови испратени од страна на првосвештениците и старешините народни. А оној што го предаваше, им беше дал знак велејки: Фатете го, тој што ќе го бакнам. И веднаш се приближи до Исус и му рече: Те поздравувам, рави, и го бакна. А Исус му рече: Пријателе, зошто си дошол? Тогаш пристапија, положија раце на Исус и го фатија. И ете, еден од оние што беа до Исус протегна рака и извади нож, па го удри слугата на првосвештеникот и му го отсече увото. Тогаш Исус му рече: Врати го ножот во ножницата, зашто сите што се фаќаат за нож, од нож ке загинат. Или мислиш дека не можам да го помолам сега својот отец да ми прати повеќе од 12 легиони ангели? Но како ке се исполнат писмата, ако ова не стане? Потоа Исус му рече на народот: Како на разбойник сте излегле со ножеви и колови за да ме фатите. Секој ден седев со вас, поучувајќи во храмот,
и не ме пативте. Но сето тоа стана, за да се исполнат пророчките писма. Тогаш сите ученици го оставија и се разбегаа. Со слушувањето на Исус пред Синедрионот. А оние што го фатија Исус, го одведоа кај првосвештеникот Кајафа, каде што беа собрани книжниците и старешините. Петар пак одеше по него далеку до дворот на првосвештеникот и влезе внатре, па седна со слугите за да го види крајот. А првосвештениците и старешините и целиот Синедрион бараа лажно сведоштво против Исус за да го погубат. И не наоѓа. И макар што пристапија многу лажни сведоци, не најдоа. Но најпосле дојдоа двајца и рекоа: Овој кажа, можам да гурнам Божиот храм и за три дни да го созидам. Тогаш стана првосвештеникот и му рече: Ништо ли не одговараш? Што сведочат овие против тебе? Но Исус молчеше. А првосвештеникот му рече: Те заколнувам во живиот Бог да ни кажеш. Ти ли си Христос, Синот Божји? Исус му одговори: Ти рече. Ви велам од сега, ќе го гледате Синот Човечки како седи оддесно на силата и како доаѓа на небесните облаци. Тогаш првосвештеникот ја раскина облеката своја и рече: Овој хули на Бога. Каква потреба имаме повеќе од сведоци? Ете, сега го чувте неговото хулење. Како ви се чини? А ти одговорија и рекоа: Заслужува смрт. Тогаш го плукаа в лице и го удираа по образите, а други го тепаа и говореа: Проречени Христе, кој те удри? Петровото откажување. А Петар седеше надвор во дворот и се приближи до него една слугинка и му рече: И ти беше со Исус Галилеецот? Но тој се одрече пред сите, велејки: Не знам што зборуваш. Ако го одеше кон вратата, го виде друга и им рече на оние што беа таму: И овој беше со Исус од Назарет. Но тој пак се одрече со клетва: Не го познавам човекот. Малку потоа се приближија оние што стоеа таму и му рекоа на Петар: Навистина и ти си од нив, зашто и говорот твој ти издава. Тогаш тој почна да се колне и се заколна: Не го познавам човекот. И веднаш запеа петал. И се сети Петар на Исусовите зборови што му ги рече: Уште петал пред да запее, три пати ќе се одречеш од мене. Па излезе надвор и горко заплака. Глава 27. Исус пред Пилат. А кога се раздени, сите првосвештеници и старешини направија договор против Исус за да го убијат. И откако го врзаа, го одведоа и го предадоа на управникот Понти Пилат. Самоубиството на Јуда. Тогаш Јуда, што го предаде, кога виде дека е тој осуден, се покаја и им ги врати 30 сребреници на првосвештениците и старешините, велејќи им: Згрешив, зашто предадов невина крв. А ти им одговорија: Што ни е грижа нам за тоа? Мисли му ти. Тој ги фрли сребрениците во храмот, излезе и отиде та се обеси. Првосвештениците ги собраа сребрениците и рекоа: Не чини да се ставаат во црковната каса, бидејќи се платени за крв. Откако се советуваа, ја купија со нив гранчаревата нива, за да погребуваат во неа луѓе од други места. Затоа и до ден денес таа нива се вика крвна нива. Тогаш се исполни реченото преку пророкот Еремија: И ги зедоа 30 сребреници, цената
но непроценливиот, кого го оценија синовите Израилеви, и ги дадоа за гранчаревата нива, како што ми кажа Господ. Пилат го сослушува Исуса. И Исус застана пред управникот, и тој го праша велејки: «Ти ли си царот јудејски?» Исус му одговори: «Ти велиш». И кога го обвинуваа првосвештениците и старешините, тој ништо не одговараше. Тогаш Пилат му рече: «Не слушаш ли колку сведочат против тебе?» И не му одговори ниту на еден збор, така што управникот се чудеше многу. Исус е осуден на смрт. А на секој празник Пасха, управникот имаше обичај да му пушта на народот по еден затвореник, кого што би го побарале. Тогаш тие има еден прочуен затвореник по име Варава. И кога се собраа, Пилат им рече: «Кого сакате да ви го пуштам? Варава ли или Исус, наречен Христос?» Зашто знаеше дека го беа предале од завист. Во тоа време, кога тој седеше во судот, жена му порача да му кажат: «Не прави му ништо на тој праведник, зашто денеска многу пострадав насом заради него». Но првосвештениците и старешините го наговорија народот да го измоли Варава, а Исуса да го погуби. Тогаш управникот ги праша: «Кого од двајцата сакате да ви го пуштам?» Тие одговорија: «Варава». Пилат им рече: «А што да правам со Исус, наречен Христос?» Му одговорија сите: «Да биде распнат». Управникот рече: «Па какво зло направил?» Но тие уште посилно викаа и рекоа: «Да биде распнат». Пилат, штом виде дека ништо не помага, а буната се зголемува, зеде вода, ги изми рацете пред народот и рече: «Невин сум за крвта на овој праведник, мислете му вие». И, одговарајќи целиот народ, рече: «Крвта негова нека падне на нас и на нашите деца». Тогаш им го пушти Варава, а Исуса, откако го камшикуваа, го предаде да биде распнат. Потоа војниците на управникот го зедоа Исуса во судницата и ја собраа целата чета околу него. Па откако го соблекоа, му облекоа багреница. Исплетоа трнов венец, му го кладоа на главата и му дадоа во десната рака трска. И, паѓајќи на колена, му се подсмеваа и велеа: «Те поздравуваме, царе јудејски!» И плукаа на него и со трската го удираа по главата. А кога го исмејаа, му ја соблекоа багреницата. Исусовото распнување. На излегување сретна еден киринеец по име Симон. Него го натераа да му го носи крстот. И кога дојдоа на местото, наречено Голгота, што значи черепница, му дадоа да пие оцет измешан со жолчка, но тој вкуси и не сакаше да пие. А штом го распна, ги разделија лиштата негови фрлајки ждрепка, па седеа таму и кочуваа. И му кладоа над главата надпис со вината негова: «Овој е Исус, царот јудејски». Тогаш распнаа со него и двајца разбойници, едниот од десната страна, а другиот од левата. А минувачите, вртејќи ги главите свои, го хулеа и велеа: «Ти, што го уриваш храмот и за три дни го содзидуваш, спаси се себе си! Ако си син Божји, симни се од крстот». Исто така и првосвештениците заедно со книжниците, старешините и фарисеите, подсмевајќи се, говореа: «Други спасуваше, а сам себе не може да се спаси. Ако е тој цар јудејски, нека слезе од крстот, па ќе поверуваме во него». Се надеваше на Бога: «Нека го избави сега, ако е по волјата негова», бидејќи говореше: «Син Божји сум».
и разбойниците растнати со него го хулеа исто така. Исусовата смрт. А од шестиот час настана темнина по целата земја до деветиот час. А околу деветиот час извика Исус со висок глас и рече: Или, или, лама сабахтани. А тоа значи: Боже мој, Боже мој, зошто ме остави? А некој од оние што стоеја таму, кога го чуја тоа, рекоа: Овој го вика Илија. И веднаш еден од нив отрча, зеде сунгер, го натопи во оцет и го надена на трска, па му даваше да пие. Другите пак велеа: Чекајте да видиме дали ќе дојде Илија да го спаси. А Исус, откако повторно извика со силен глас, го испушти духот. И наеднаш се расцепи црковната завеса на две, од горе до долу, и земјата се затресе, и карпи паднаа, и гробови се отворија, и многу тела на упокоени свети и воскреснаа. Па кога излегоа од гробовите по воскреснувањето негово, влегоа во светиот град и им се јавија на мнозина. А стотникот и оние што со него заедно го чуваа Исуса, откако го видоа земјотресот и се друго што стана, се уплашија многу и говореа: Навистина, овој беше син Божји. Таму беа и гледаа оддалеку исто така многу жени што го следеа Исус од Галилеја и му служеа. Меѓу нив беа Марија Магдалена и Марија мајка им на Јаков и Јосиф, и мајката на Заведеевите синови. Исусовиот погреб. А кога се стемни, дојде еден богат човек од Ариматеја по име Јосиф, кој му беше исто така ученик на Исус. Тој отиде кај Пилат и го побара телото Исусово. Тогаш Пилат нареди да му го дадат телото, а Јосиф, штом го зеде телото, го завитка во чисто платно и го положи во својот нов гроб, што го беше издлабил во карпа. Па откако постави голем камен над гробната врата, си отиде. А таму беа Марија Магдалена и другата Марија, кои седеа спроти гробот. Стража на Исусовиот гроб. На другиот ден, по петокот, се собраа првосвештениците и фарисеите кај Пилат и му рекоа: Господаре, се сетивме дека оној измамник, уште дури беше жив, рече: По три дни ќе воскреснам. Затоа нареди да се причува гробот до третиот ден, за да не отидат учениците негови ноќе и да го украдат, па да му речат на народот: Воскресна од мртвите. Та последната измама ќе биде полоша од првата. Пилат им рече: Имате стража, одете и осигурајте го како што знаете. Тие отидоа и со стража го осигураа гробот, а каменот го запечатија. Глава 28. Исусовото воскресение. Кога измина саботата на осамнување во првиот ден на седмицата, дојдоа Марија Магдалена и другата Марија да го видат гробот. И ете, стана голем потрес. Ангел Господов слезе од небото, пристапи, го отстрани каменот од гробната врата и седна на него. Лицето му беше како молња, а алиштата бели како снег. А стражарите, уплашени од него, трепереа и беа како мртви. Ангелот им се обрати на жените и им рече: Не плашете се, знам дека го барате Исуса разнатиот. Не е овде, воскресна, како што беше рекол. Дојдете и видете го местото каде што лежел Господ,
па отидете бргу и кажете им на учениците негови дека тој воскресна од мртвите. И ете, ќе отиде пред вас во Галилеја, таму ќе го видите. Ете ви кажав. И излегоа брзо од гробот со страф и голема радост и отрчаа да им соопштат на учениците негови. Кога одеа да им јават на неговите ученици, Исус ги пресретна и им рече: «Радувајте се!» А тие се приближија, ги гушнаа нозете негови и му се поклонија. Тогаш Исус им кажа: «Не плашете се! Одете и соопштете им на браќата мои да отидат во Галилеја, и таму ќе ме видат. Изјавите на стражарите». Кога одеа тие, ете некој од стражарите, влегувајќи в град, им кажаа на првосвештениците за сето она што беше станало. И тие, кога се собраа со старешините и се посоветуваа, им дадоа многу пари на војниците, велејќи: «Кажете дека учениците негови дојдоа и го украдоа кога ние спиевме. И ако за тоа чуе управникот, ние ќе го смириме и ќе направиме и вам ништо да не ви се случи». А тие ги зедоа парите и направије како што беа научени. И тој глас се пренесува меѓу јудејците и до денес. Исус им се јавува на своите ученици. А 11 ученици отидоа во Галилеја на гората каде што им беше заповедал Исус. Па штом го видоа, му се поклонија, а некои се посомневаа. А Исус, кога се приближи, проговори и рече: «Ми се даде секаква власт на небото и на земјата. Одете и научете ги сите народи, крштевајќи ги во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, и учејќи ги да пазат се што сум ви заповедал. И ете, јас сум со вас преку сите дни до свашетокот на светот. Амин».